А потоа и официално ќе ја отвориме, го отвараме настанот. Филип, Филип, извини само момент, една... И да емитуваме на во живо на Facebook. Само момент тоа да го подесам и веднаш потоа го Само момент, нешто се случува со Ада. Еве го. Преносот ќе почне за неколку секунди. И потоа го отвараме семинарот. Вебинарот. Go live. Ok, почнуваме. Ви благодарам на трпението и на вашето учество на денешниот вебинар на тема борба против дезинформација. Целта ни е да ги споредиме различните пристапи и различните можности да се соочиме со ова овој огромен предизвик кој што да кој што е пред кој што е исправен целиот свет, а особено нашето општество кое што се покажа како доста ранливо на овој тип на манипулации. Со нас собравме панел од експерти од разни обштествени сфери, кои што ќе ги понудат своите искуства и ќе дадат поттик за дискусија во која што се надевам сите ќе учествуваме. Денешниот настан е дел од деновите на медиумска писменост, организиран од проектот Критинг, кој што заеднички го водат Метаморфозис и Евротинг. А денешните панелисти кои што би сакал да ви ги представам се следните панелисти, а тоа е Зоран Бојаровски, кој што е советник на председателот на владата за медиумски реформи, извршниот директор на Метаморфозис Бартел Јашари, извршната директорка на Советот за етика во медиумите во Македонија Марина Тунева, Љупчо Петковски, кој што е во својство на истражувач од Евротинг, кој што го води истражувањето за студијата на во врска со ситуацијата со општата публика и нејзината отпорност или неотпорност кон дезинформација во функција на напредување на медиумската писменост, и Владимир Петрески, нашиот уредник за содржини за проверка на факти, кој што е уредник и на Критинг и на Вистиномер. И секој од нив ќе биде во можност да ги сподели своите организацијски, институционални и, ако има волја и лични искуства од оваа тема. Планираме да дадем, да имаме можност за кратки воведни излагања од сите панелисти, пошто ќе отвориме простор за дискусија и меѓу нив и со публиката. Јас би сакал да му дадам збор на господинот Зоран Бојаровски, кој што е долгогодишен авторитет во областа на медиумската писменост, би се рекло, а од пред некоја година е и дел од
държавните институции, кои ще работят на реформи во медиумите во рамки на кабинетот на председателот на владата. Повелете господин Бојаровски. Благодарам, Филип. Се надам дека се слушаме, дека се е во ред аудио, камерата гледам дека е добра. Пред се сакам да ви се заблагодарам за можност да учествувам. Добро, иако како, нели, тука беше предвиден да настапи Маријан Забрчанец, но ете, реалноста е таква, корелира со и со темата на вебинарот и со ситуацијата. Маријан вчера доби тест дека е позитивен на COVID и сега е дома и се чува и му посакувам, се надевам и во ваше име можам да му го пренесам тоа, солесно да помине и без компликации да го помине овој период додека е дома. Драго ми е, уште еднаш ќе кажам што сум на вебинарот и што можам по подолго време не учествував на вакви јавни настапи, не дека имаше некоја посебна причина за тоа, но ете, обрските овдека беа такви да не ми дозволуваа до толку да учествувам во јавните дебати за ова и ова ми е прва прилика после подолго време. И драго ми е што сум со луѓе со кои во еден предходен период многу тесно соработував на многу прашања поврзани со медиумите, медиумската писменост и сите политики врзани за медиумите, влијанието на медиумите во јавноста и така натаму, учествував во многу интересни проекти заедно со сите вас и тоа ми е еден драг период. И кога сум кај тоа така и планирав да го започнам моето излагање, ќе се обидам да не бидам долг и да се држам доволно до времето, за да има време за сите и за дебати и за дискусии по темите кои се многу значени. Но еве, овие денови интензивно ми се враќа една мисла која ме враќа назад во негде на почетокот на 2000-тите години, значи од новиот милениум, од почетокот на новиот милениум, кога на разните обуки, предавања на факултетот, во Македонскиот институт за медиуми и така натаму, го најавивме и го предчувствувавме тоа што ни доаѓа и што се појави на хоризонтот, а тоа беа од тој период еден широк спектар на можности што ги понуди интернет и да речеме тоа беше 2000-та или 2002 година и кога на студентите или на новинарите за кои ги обучувавме за да бидат подобри, да ги препознаваат новите можности на интернет, новите алатки и така натаму, им зборувавме за RSS. Из мејл, комуникација и така натаму, за како можности, прво за брза комуникација, второ за персонализирана комуникација, ова го потенцирам посебно, бидејќи нели им правевме разлика меѓу она што значи до тогаш влијанието на масовните медиуми и од тој момент она што ќе се случи со појавата на интернет и со појавата на овој тип на нови комуникацијски алатки, кога наместо корисникот да добива информации преку масовните медиуми за широка публика од еден извор, сега наједнаш ќе биде центарот на информациите, кон кој ќе доаѓаат информации, тој ќе може да ги избира, да ги селектира, да си прави собствени критериуми од кој ќе ги добива тие информации и тоа го представувавме како голема можност. Меѓутоа на тој хоризонт ние го гледавме врвот, да речеме ќе се послужам со таа метафора на Сантата Мраз, и не можевме да предпоставиме што се крие под површината на морето. И денес станува јасно што се крие, што имаше тогаш под Сантата Мраз, со која ние денеска толку силно се судираме со сите последици што ги носи тоа. Веднаш ќе кажам дека и тогаш, и денес се уште мислам дека незадолжително тоа што го криеше таа Санта Мраз мораше или мора да биде апсолутно негативно, но голем дел од тоа што го содржи тој скриениот дел од Сантата Мраз, сега веќе апсолутно препознатлив и го знаеме сите, видовме дека многу од тие работи што таму беа
ајде ќе се послужам со уште една метафора, ги зеде ѓаволот под своје и сега се соочуваме со тоа да се справуваме со ситуации за кои ниту ќе најдеме лек веднаш, ниту постои лек панацеја кој ќе биде одговор на сите проблеми што ги крие таа тој огромен предизвик. И она што како поента во овој прв дел ќе го кажаме дека ние сега се соочуваме со тоа дека треба да бидеме подготвени дека е ова една перманентна, континуирана борба со сите лажни информации, со сите дезинформации, со сите манипулации, со сите погрешни и злонамерни, ќе кажам, концепти кои се промовираат и кои се застапуваат и кои се шират и кои нанесуваат огромни штети за сите, за поединци, за организации, за влади, за меѓународни организации и така натаму. Ете, тоа е мојот прв дел. И сега ја да предам веднаш на она што предпоставувам, а и моја должност е и ве интересира вас, но ми беше потребен овој повод, да ви кажам неколку работи кои се однесуваат на тоа како владата во овој период, сега зборувам за последните 3 или 3,5 години, влегуваме веќе може би во четвртата година, полека, од мандатот на предходната, на техничката и на оваа влада, и за тоа како ние се поставивме во однос на тоа, на тие прашања и како се справувавме со некои од по кризните периоди со кои се соочи и нашето општество, а и владата како, нели, извршна власт во тоа општество. Значи, она што од почетокот владата го направи и кое постојано го повторуваме и која и ден денес го остануваме на тој принцип е дека оваа влада е максимално транспарентна, отворена за соработка со сите медиуми, медиумски организации, со сите поединци кои учествуваат и ние овој процес го сметаме за заеднички. Владата нема, не сакам да бидам погрешно разбран, но ќе го кажам тоа и ќе го објаснам за да не бидам погрешно разбран, нема ексклузивно место во борбата со овие појави и та има свој, апсолутно тоа го прифаќам, та има свој обврски со кои треба да учествува во таа заедничка борба и тие се важни, тие се многу важни, тие се суштински, но во ова сме сите заедно. И тие принципи на максимална транспарентност и отвореност и инклузивност во целата оваа работа беа, да речеме, она стартна позиција на владата во однос на креирањето на некакви одговори на заканите кои се случуваа заради лажните информации и дезинформациите. Уште по-конкретно, пак од позиција на владата, зборувам во неизино име денеска, владата со овие работи се соочи како извршна влад, која представува одредени политики во овој период, во неколку периоди, во неколку важни политички процеси, ќе извојам само два, најактуелните, да речеме, добро, референдумот што беше за промената на името на државата, тој заврши, не е актуелен, но тој е еден од оние, ќе го наречам, феномени или процеси што ги водеше владата, каде што најдиректно бевме соочени со последиците и заканите од лажните вести и дезинформациите, и се разбира овој актуелен феномен со кој се соочуваме сите денеска, а тоа е ковид-кризата. Нема да се враќам назад на тоа што се случуваше со референдумот и така натаму, но ќе одам понатаму на она што значи како се справувавме со и како се справуваме се уште со ковид-кризата и со заканите од лажните вести. Она што е, нели, апсолутно јасна позиција е дека лажните вести секогаш се генерираат максимално со 300 км на час тогаш кога имаме кризни ситуации. И тоа е плодното поле на кој делуваат генераторите на овие лажни вести и информации. Нема да спомнувам наслови, бидејќи тие ги имаше истражувањата и на Метаморфозис, и на СЕМ, и на Македонскиот институт за медиуми, и на сите други организации кои се бавеа со овие прашања. Во име на времето и во име на важните поенти ќе одам на она што е интерес, предпоставувам, на сите вас, како се справувавме. Конкретно еве ќе одам, уште на 13 март, односно на 12 март, еден ден по прогласувањето на првата вонредна состојба,
Владата преку соопштение за јавноста и потоа и на пресконференција потсети дека ширењето на лажни вести е казнено според актуелниот кривичен закон. Сега, јас го кажувам ова и не сакам да тоа да доминира и да говори за некаква цврста рака во однос на владата, дека таа е се заканува во наводници со кривичниот закон, но тоа е факт. Ние тоа го направивме затоа што знаевме врз основа на претходните искуства со што ќе се соочивме. И само сакавме да подсетиме дека во кривичниот закон, во делот на кривични дела против здравјето на луѓето, во членот 205 став во член 205 став 5 стои дека тој што ќе загрози сигурноста на друг со лажна закана за пренесување или со ширење на невистините тврдења за постоење на неизлечива заразна болест ќе се казни со парична казна и така натаму ги има сега таму паричните казни и кои се и, па дури и затворските казни кои се предвидени. Тоа беше едноставно нешто што моравме да го соопштиме затоа што знаевме што не очекува. И реалноста која потоа следуваше ни кажа дека бевме во право во однос на тоа. Следното што го направивме беше да направиме официјален комуникацијски канал на кризниот штаб за справување со корона кризата, coronavirus.gov.mk, од кој потоа се произлегува повеќе други канали на социјалните мрежи или други платформи на кои ги искористивме за да ги информираме граѓаните во врска со планот и активностите на владата врзани за справување со кризата. Потоа организиравме, и тоа ни беше сосема јасно дека тоа мора така да биде, секој дневни пресконференции, кои понекогаш траја час, па дури и повеќе, на кои ги дозволивме сите прашања да бидат одговорени, за да се расчистат сите детали кои во тој момент, за било кој поединечен случај, беа важни за од интерес на медиумите, а со тоа и од интерес за граѓаните, за да се спречат спекулациите. На тие пресконференции беа поканувани најважните луѓе од Министерството за здравство, министерот, од Комисијата за заразни болести и другите кои во тој момент беа од интерес и беа таргетирани да ги дадат одговорите за медиумите и за граѓаните. Воспоставивме уште тогаш веднаш партнерски однос со медиумите, организиравме експертски брифинзи и многу бргу со помош на медиумите и преку постови на социјалните мрежи успеавме да испраќаме деманти за информациите кои за лажните вести кои ја следеа целата оваа криза. Следно што беше важно и што го направивме е соработката со големите глобалните социјални мрежи, платформите како што беа Facebook, YouTube, Viber, добро, Instagram да како дел од Facebook, но брзо воспоставивме комуникација со нив. Соработка воспоставивме на многу ниво, високо ниво и да речеме во релативно бргу време добивме многу силна поддршка од овие социјални платформи што покажа дека и глобално и локално во однос на некакви национални политики за справување со кризата еден е и заеднички одговор во врска со лажните информации. Поваравме од Facebook да лоцира партнер во Северна Македонија за побрзо да се следи ситуацијата и не знам после неколку месеци Facebook во соработка во комуникација со Метаморфозис односно со Вистиномер и со Владимир Петровски кој претпоставувам дека има што да каже на оваа тема ја активира нивната соработка и Facebook да речеме изработи посебна страница COVID-19 на македонски јазик на кој се пласираа проверените информации веќе дигестирани произведени и наменети за она што значи од интерес за јавноста, од Министерството за здравство, од владата, од кризниот штаб, од Комисијата за заразни болести и така натаму. И тесно беше врзан таа Facebook страница со coronavirus.gov.mk. YouTube исто така, апсолутно добра соработка. Вие се сеќавате дека на почетокот преносите на пресконференциите на Министерот за здравство ги следеа над 10.000 и неколку 10.000 луѓе и тој тип на комуникација беше во техничка смисла кризна, бидејќи дури во еден момент ни се случи и да ни падне врската преку YouTube и нашата интервенција кај YouTube и нивниот одговор од кај нив дојде многу брзо
И многу брзо YouTube ни даде посебен канал премиум, бесплатно, премиум канал со поголема брзина, квалитетна слика и, што е најважно, заштитен од напади и организирани пријавувања, затоа што не сме сигурни дека оној пат кога падна YouTube преносот на пресконференцијата на Филипче, дека тоа падна само од преголем притисок, од голем интерес, од преголем број на корисници во тој момент. Значи, тоа се главните поенти. Еве да го спомнам и Вибер, кој исто така самите ни придоа и ни понудија преку нивната платформа и испратија пораки до 900.000 корисници на Вибер во нашата земја. Информација со тоа каде можат да ги добијат информациите, најважните информации, најрелевантните информации поврзани со кризата. Еве тоа беше она што јас го подготвив, сега се разбира, ви стојам на располагање понатаму за одговор, веројатно пропуштив многу работи, не ќе намерно да влезам во детали за некои од лажните вести и како ги демантиравме и како се справувавме со нив, но велам, тие беа апсолутно под обсервација на, ке ги нарачам уште еднаш, нашите, така сакаме да гледаме на нив, на нашите партнери, како што се медиумските компании, медиумските организации, особено Метаморфозис, Македонскиот институт за медиуми, Советот за етика на медиумите во Македонија и сите останати, се извинувам, оние што нема да ги спомнам, а со кои имавме добра соработка, сите тие многу ревностно и на многу добар начин, впрочем и врз основа на искуството што до сега ги имаат во раскринкувањето на лажните вести, многу ни помогнаа во оваа насока. Еве, Филип, и сите останати, ви благодарам за ова до сега, за овој дел и тука сум понатаму за учество во дебатата. Благодариме, Зоран. Сега би сакал да го поканам извршниот директор на Метаморфозис, господинот Бардил Јашари, да го пренесе токму искуството од другата страна, како организација од граѓанското општество, која што во одбрана на јавниот интерес сесерно се вклучи во борба со медиумските манипулации и дезинформациите. Повеќе ли, Бардо? Фала, Филип. Јас накратко ќе зборам за пристапот што го имавме како невладена организација во борбата против дезинформациите и како тој пристап еволуираше низ годините. Бидејќи ние многу рано почнавме да се занимаваме со негативните ефекти што ги има дезинформациите, спиновите, пропагандата. И тоа всушност, ние тоа кога го правевме некаде 2007-2008, нашиот фокус и сите активности како организација беа насочени повеќе во промоцијата на доброто владење, транспарентноста и потигнувањето на граѓанското учество во процесот на во политичките процеси, во процесот на донесување одлуки, но веднаш ние тогаш приметивме дека иако дезинформациите постоја и од секојаш биле присутни, не беа препознаени како сериозна закана за демократијата и ние тогаш приметивме дека ние не може да очекуваме добро владење, ниту да очекуваме дека граѓаните ќе учествуваат во некакви политички процеси, па дури и во процесот на гласање, доколку они немаат точни информации, ако они немаат и пристап до информации, и дека е многу важно во тој процес да почнеме, значи, во тој процес зборам во тој дел каде што ние работевме за промоција на доброто владење, беше многу важно да се вклучиме во тоа какви информации и се достапни на граѓаните, за да можат они целисходно и рамноправно да се вклучат во било каков диалог со институциите на државата. Тоа време дури беше и многу сложено и комплексно, бидејќи повеќето медиуми беа контролирани под влијание на тогашната власт и за нас, како единствен слободен простор за некаква работа и борба против девијациите во медиумите остана интернетот и социјалните медиуми. И токму така и почнавме и ги организиравме првите настани за користењето на дигиталните технологии за вклучување на граѓаните, за точно информирање на граѓаните,
но и го формиравме, мислам дека во 2011 беше, го формиравме Вистиномер. Вистиномер представува алатка, како да речем, за политички факт-чекинг, и тогаш и продолжуваме тоа да го правиме, ги анализираме изјавите и ветувањата на политичарите. И врз база на таа методологија на Вистиномер, неколку години подоцна, мислам дека дури веднаш после една година, 2012 или 2013, со поддршка на USAID, го почнавме сервисот за проверка на факти. И мислам дека во тој период бевме единствени кои во нашиот регион се занимаваше со факт-чекинг на содржини во медиумите. И тогаш не ни беше само целта ние да направиме раскринкување и дебанкинг, односно да ги проверуваме информациите што се објавуваат во нашите медиуми, туку имавме и за цел да ги едуцираме читателите за разните видови девијации во медиумите, за професионалните стандарди, но во новинарството, но и за присуството на говорот на омраза во медиумите и нарушувањето на човековите права. Како што поминуваше времето, нашата методологија и нашиот пристап еволуираше, меѓутоа приметивме дека иако проверката на факти е многу важна и е суштински дел од борбата против дезинформации, дека не е доволно. И посебно не беше доволно за да се справуваме со негативните ефекти, и понекогаш се видовме и со пандемијата, не само негативни, туку и опасни ефекти од дезинформациите. Видовме дека, например, имаше случај кога еден наш текст, анализа на нашите колеги соработници новинари, кој има вклучено и кредибилни извори, има напишано текстот според сите стандарди на професионалното новинарство, се споделува многу помалку од некоја теорија на завера која без никакви факти, но со неверојатни скандалозни теми, има барем 5-6 пати повеќе читање и споделување. И се прашувавме што е тоа што ја прави толку плодна почвата за ширење и верување во дезинформациите и конспиративните теории во нашата земја. И се разбира, немаме конечно решение, никој мислам дека нема, меѓутоа, еден од заклучоците до кој што ние дојдовме тогаш е дека медиумската писменост, иако секојаш била важна, станува уште поважна сега со појавата на интернет медиумите, со социјалните мрежи, и дека медиумската писменост треба да ги вклучува и дигиталните технологии, посебно интернетот, бидејќи сите корисници на интернетот, без оглед на тоа дали се млади или повозрастни, имаат потреба од вештини, од знања што ќе им помогнат безбедно и компетентно да сурфаат и да се движат, да користат, да учат, играат работа на интернет. И тоа станува сега уште понагласено како потреба. Втората работа до која ја заклучивме тогаш е дека критичкото мислење станува уште поважни. Дека не се доволно само да се знае како да се користат новите технологии, како да се сурфа, како да се користат социјалните мрежи, но и како критички да се размислува. Бидејќи ние како корисници на информациите кои ни доаѓаат од разновидни извори на интернет, треба да бидеме во својствова да ги анализираме, да ги ставиме во одреден контекст, да ги контекстуализираме, да ги поврзуваме со други информации, да размислуваме критички и да бидеме во состојба да го процениме нивниот квалитет и како резултат на тоа самостојно да донесуваме одлуки и судови базирани на факти. И затоа, со поддршка на Европската Унија, го започнавме и проектот Критинг, кој представува комбинација на проверката на факти и медиумската писменост и како критичкото мислење може да помогне во борбата против негативните ефекти од дезинформациите. Но за тоа повеќе ќе кажат моите колеги Филип и Владимир, може би и Бојан, кои се директно вклучени во тој проект. Како што поминуваше времето и како што и замафот на дезинформациите стана уште поголем, но и негативните ефекти повидливи и поопипливи, приметивме исто така дека е многу важно да се градат партнерства со други организации, со други медиуми од регионот, бидејќи приметивме дека дезинформациите не познаваат граници и дека многу дезинформации имаат извор во други држави, се преведуваат и пренесуваат кај нас,
понекојаш дури се специфично наменети за нашата држава, иако се објавуваат прво, да речеме, во сосетни држави, посебно, како што мислам спомне господинот Бојаровски, кога имаме важни политички процеси, како, например, референдумот, избори, или, например, појави како што е сега вирусот COVID-19. Токму затоа почнавме соработка со организација од регионот, но и од светот, за да ги соединиме нашите напори во борбата против дезинформации. Ја формиравме Балканската мрежа за борба против дезинформации со членки од Бугарија, Грција, Албанија, Србија, Косово и други. И сметаме дека тие заеднички напори во раскринкување, во разобличување на и теориите на заговор, и дезинформација, е многу важна ако се прави заедно со други организации и некако опфатот и географски се прошири, бидејќи нашите граѓани ги читаат и консумираат на некој начин информации од другите медиуми и читаат и разбираат и јазици од нашите соседни држави. На крај, исто така да спомнам дека улогата на социјалните мрежи е многу, многу важна и во ширењето на дезинформациите, меѓутоа исто така, и токму затоа е многу важна и во борбата против негативните инфекти и ширењето на дезинформациите. И дека, како што спомна исто така и Бојаровски, многу е важно соработката меѓу разните чинители од разни сектори, дека никој не може во оваа борба да биде сам, ниту владата, ниту невладините организации, ниту медиумите, па ниту и другите институции во општеството. Треба комбинирани напори. И пристапот на Фондацијата Метаморфозис не само во овој процес на развој на медиумите, борбата против дезинформациите, промоцијата на доброто владење и граѓанското општество и сите наши активности што ги правиме, ние секогаш сметаме дека ќе би сме многу поуспешни ако ги вклучиме сите засегнати страни и сите на еден или друг начин го дават придонес во нашите заеднички цели. И затоа не само ваков настан, меѓутоа и други форуми каде што можеме сите заедно да видиме кои се ресурсите, знаењата, пристапите, искуството што го имаме да го ставиме во функција на намалување на ефектите кои се не се само негативни, меѓутоа можат и да бидат опасни и понекогаш опасни по животот на луѓето, на граѓаните, меѓутоа исто така и предизвикуваат уназадување во некакви во демократските процеси во нашата земја. Тоа толку јас би имал, па после може да одиме во повеќе детали за проектите. Тука се и моите колеги Филип и Владимир и Бојан, кои можат подетално за секој од нашите проекти да зборуваат и да ги кажат нашите искуства. Но на крај, еве, ќе повторам и ќе нагласам дека ова е многу сложен предизвик. Никој не може сам и изолирано да се справува со последиците од дезинформациите и дека не е нешто што ќе се реши, тоа ќе биде постојано така, секогаш ќе има разни агенди кои ќе ги користат сите алатки кои се на располагање и интернетот и сите други за да влијат на сите процеси во нашето општество. И затоа соработката е многу важна и само така ќе може да ги намалиме негативните ефекти. Благодарам. Благодарам, Бартел. Сега би ја поканил господјата Марина Тунева од Советот за етика во медиумите во Македонија да ги пренесе директните искуства од работата на Советот како, би рекол, највисоко тело во структурата на саморегулација кај нас. Од аспект на професионалното новинарство, односно од еден вид еснавски поглед, што би се рекло како често. Повели, Марина. Благодарам, Филип. Благодарам и за поканата да учествувам на оваа дебата.
Прилично зачестени се дебатите од овој тип, особено сега во рамки на одбележувањето на деновите на медиумска писменост, меѓутоа тоа е нешто што сметам дека е сосема позитивно и во наш контекст и во контекст на она што е глобална дебата во однос на борбата со дезинформациите и дискусијата за начинот на кој што тековната криза го погоди и новинарството, ја погоди индустријата и не погоди сите нас заеднички. Уште на почетокот, дозволите ми да се согласам со колегите Зоран Бојаровски и со Бардил, кои што рекоа дека Зоран Бојаровски истакна дека дори обидите на власта за справувањето со овој феномен не се ексклузивно нешто само во рацијата на власта, а со Бардил, кога истакна дека ова е нешто што подразбира заедничка координација и вклученост на сите релевантни актери. Така што во таа смисла потполно се согласувам и така всушност ја гледам и улогата на саморегулаторното тело во справувањето со овој феномен. И ние, како и повеќето организации, како и самите медиуми и индустријата, се соочивме со бројни предизвици, следејќи го феноменот на ширење на дезинформации, манипулации, погрешно информирање во однос на тековната криза, меѓутоа и воопшто во однос на следењето на информациите. Знаете, Советот за етика во медиумите функционира веќе петта година поред, тоа е моја во главната мисија на постоењето да следи како известуваат медиумите и дали тие се придржуваат на основните начела содржани во етичкиот кодекс и другите релевантни документи за професионално информирање во медиумите. Она што решивме да го направиме како граѓанска организација уште на почетокот, откако се соочивме со кризата, е да реагираме преку неколку соопштенија со кои што од колегите новинари побаравме да се известува професионално, да се избегнува сензационализам во информирањето, да помогнат професионалните медиуми, медиумите со интегритет во разобличувањето на пропагандата, лажните информации, дезинформациите и така натаму. Но истовремено побаравме и отвореност и транспарентност на институциите на системот во обезбедувањето информации за медиумите, за колегите новинари и медиумските работници, особено што ова често ни се пријавуваше како проблем во текот на кризата. Понатаму, освен тие повици и сообщенија, ние се обидувавме и со непосредна комуникација со колегите да детектираме каде можеме да помогнеме како организација, не само со апелите кои што ете во облик на сообщенија или практично повик до медиумите ги креиравме како организација. Направивме насоки заедно со Сдруженијето на новинари за професионално, етичко и безбедно информирање за корона кризата, повикувајќи се и на препораки од бројни меѓународни организации, како што се Артикл 19, УНЕСКО, Советот на Европа, ОПСЕ, Репортери без граници, значи бројни организации кои што веќе на некој начин се обидуваат да го адресираат прашањето што да правиме со во однос на ширењето на дезинформации. Но и генерално постојат бројни препораки во однос на тоа како медиумите да се однесуваат во кризни услови, така што како и секоја криза, така и оваа криза да создаде предизвици и проблем во работењето на самите медиуми. Оно што го забележа нашата пракса, што ќе се обидам накратко да го пренесам, понатаму може и подетално да зборуваме. Значи, продуцирањето и ширењето на дезинформациите особено се интензивираше во периодот од февруари до јули годинава, особено имајќи предвид дека се организира и парламентарните избори во државата. Значи, спојувањето на проблемот со кризата, корона кризата и фактот дека се одржува избори беа голем предизвик за новинарството. Ние, следејќи го известувањето на медиумите во текот на изминатите години, кога нели често се организира избори во државата, забележувавме дека тука се случуваат доста големи проблеми, дека тука се многу позабележлив е феноменот на ширење на дезинформации и пропагандно информирање. Дозволете ми накратко околу статистиката нешто да изнесам, бидејќи ние се обидуваме ете да правиме пресек на она што е најчесто основа за поднесување на жалба до Советот за етика во медиумите. Знаете, преку одлуките кои што ги носиме, ние практично утврдуваме кои се тие тенденции, кои се најзачестени тенденции. Значи, според бројот на представките кои што ги добивме од јануари до јуни 2020 година, забележавме дека тоа е речиси 70% од нив се однесуваат на известувањето околу пандемијата. Значи, 70%
почести од жалбите со кои што реагирале граѓаните различни представници на јавноста, сушност го адресираат токму овој проблем. На еден од најчесто забележаните проблеми или тенденции на нарушување на кодексот е кршењето на членот 1 од кодексот на новинарите, односно се однесува на објавувањето точни и проверени информации. Утврдено е дека во 46% од пријавените случаи до Советот за етика во медиумите во овие неколку месеци се однесуваат на нарушувањето на тој член. Втор поред е членот 8 од кодексот на новинарите, кој е поврзан со сензационалистичкото информирање. Во 31% од пријавените случаи во периодот од февруари до август годинава е забележано дека станува збор за сензационалистичко информирање. Понатаму го имавме проблемот со непостоење на дистанца од политичките субјекти за кои што се известува. Ние знаеме дека имаме една таква поларизација во медиумското известување, меѓутоа е еден од најчесто пријавуваните проблеми и во контекст на корона кризата. Освен овие најчесто забележани тенденции, што се обидовме да направиме како организација? Ние бевме во редовна комуникација и соработка со меѓународните тела за саморегулација во медиумите, бидејќи сме дел од членка, сме со полноправна членка од мрежата, асоциацијата на независни совети за етика во медиумите во Европа и се обидовме да дознаеме нивните искуства. Спроведовме истражување во период од неколку месеци. Разговаравме со 13 совети за етика во медиумите, кои што директно ни одговорија, меѓутоа бројката на опфатени во истражувањето е поголема од причина што се реализира и виртуелни дебати од овој тип, каде што колегите од советите за етика се вклучија, масовно се вклучија во тие настани и ги сообщуваа бројките кои што до тој момент ги детектирале. Значи, имавме една таква средба во мај, во која што се зборуваше што е она што е најчесто забележано. Од општиот преглед на состојбата во државите во кои што функционираат советите за етика во медиумите, забележавме дека најчесто забележаните проблеми се поврзани со сензационалистичкото информирање во медиумите, недоволната заштита на приватноста и личните податоци и отежнатиот пристап до информации. Ако се направи значи еден пресек од искуствата на сите совети за етика во медиумите кои што беа офатени со истражувањето, се забележува дека ова се најчести проблеми. Тука сакам да потенцирам дека новинарството се покажа како дека се најде во криза не само во нашата држава, туку и воопшто во светот, дури во најразвиените држави каде што само регулативните тела функционираат речиси еден век. Се пријавуваа проблеми кои што во еден добар дел беа слични со оно што го забележавме и ние како саморегулаторно тело. И таму, во тие некои држави кои што не ги пријавуваа ваквите проблеми, се забележуваше дека советите за етика добивале жалби кои што се однесуваат на информирањето во насока на теориите на заговор. Например, наслови од типот «Коронавирусот е проект, не е неизлечив, имаме лек» или «Вирусот е патентиран во 2015 година». Пријавувани се често кликбейт наслови од типот коронавирусот не може да преживее, лек за коронавирусот почнува да се продава од утре. Некои од советите за етика ни пријавија дека има проблем и со неразликувањето меѓу новинарските содржини и рекламните содржини. Па така во еден совет за етика во Германија по-конкретно, до нивниот пресерат, како што се нарекува Советот за етика, пријавиле такви содржини во кои што на пример, еве се повикуваат на изјава на научник кој што вели има еден спреј за нос кој што ако го користите ќе го спречите ширењето на коронавирус. И медиумот се известува, а практично со тоа, нели, граѓаните се изложени на информација од која што не се разликува дали станува збор за рекламна содржина или за објективно и коректно информирање од страна на медиумите. Како што споменав, забележани се тенденции и на нарушување на приватноста и личните податоци. Еве, колегите од Австрија, од Германија, од Шведска ни пријавија такви случаи во кои што
се објавувале детали поединости за заразените и инфицираните. Например, случај во кој што кога прв пат во едно германско село се појавува коронавирусот, се даваат поединости, значи се лоцира во известувањето, практично се лоцира за кое село станува збор и кои се поединците кои што практично се заразили. Или во Шведска, младо момче кое што оди на скијање, го добива вирусот и понатаму во известувањето на медиумот се потенцира дека припаѓа на тој и тој тим, тај и таа возраст, од тој и тоа место. Многу лесно може нели да се лоцира за кој станува збор. Имавме пример од колегите од Англија, ни се пријавуваа случаи дека новинарите во обид да дојдат до информација, по секоја цена практично ги вознемируваат, го вознемируваат здравствениот персонал на работните места. Па така реагирале на ситуации во кои што екипи, новинарски екипи, биле стационирани пред влезот на болниците, во обид да ги пречекаат амбулантните возила и да видат, нели, да се известува каков е бројот на заразени, колку е голем, кои се и така натаму. И тука колегите од Англија си го поставиле прашањето, па да, нели, медицинскиот персонал и работата на медицинскиот персонал е од јавен интерес секако. Меѓутоа, во услови, кога тие работат во криза, кога сите знаеме, не само во државата и на глобално ниво, колку се изнемоштени во својата работа, дали тоа информирање на медиумите не представува и дополнителен притисок. Па понатаму имавме ситуации во кои ни се пријавува дека во Facebook група се инфилтрирала колешка новинарка и информира од една стручна дебата која што се одвива меѓу здравствени работници. Оттаму извлекува информации и ги пренесува во медиумското известување. Па тука има реакции од тие медицински лица дека во рамки на таа Facebook група тие разговараат, меѓутоа тоа не значи дека треба да се прелее во јавноста, не знаејќи дека меѓу нив е инфилтрирана и новинарка, која што патем не се инфилтрирала со некакви или малициозни цели, туку тоа го прави со намера да ете, информира за прашања од јавен интерес. И понатаму се развива дебата што и како, нели, дали може некој да го прави, да учествува во информирањето на еден таков начин, без да знаат другите дека се инфилтрирале во известувањето. Исто така, кризата го отвори прашањето кој се е важен во оваа битка. За некои држави се покажува дека е проблем фактот што властите го искористиле како ја искористиле пандемијата како основа и причина за да наметнување дополнителни рестрикции во однос на слободата на изразување. Па така, колегите од Русија ни пријавија дека се искористил законот за борба против дезинформации, за да, например, се реагира кон медиумите кои што критички известуваат. Информирале, да речеме, за недостиг на здравствен персонал, на лекари и така натаму. Меѓутоа, во обидот да се создадат рестрикции во однос на таквото известување, властите се повикале на законот за борба против дезинформации или практично го злоупотребили. Од тука, оно што би сакала да го кажам, бидејќи потоа очекувам дека ќе се отвори дебата што и како се улогата на властите, граѓанскиот сектор, медиумите, индустријата и така натаму, значи неминовно се носи прашањето до каде може власта и дали воопшто треба да се вклучи во битката со дезинформациите, дали нејзините интервенции, механизми, методи на реакција во таков случај може би не значат и создавање рестрикции во однос на слободата на изразување или кој е начинот на дефинирање на лажните вести, дали може би како лажни вести и дезинформации не се етикетираат содржините кои што се од јавен интерес, а кои што да речеме условно може би се против институциите на системот во дадени нивови. И тука се развиваат бројни дебати. Од тука, главните препораки на меѓународните организации, веќе ја кажам, едно од последните на Гај Бергер од УНЕСКО, на еден од неодамнешните настани во октомври, кој што се одржи меѓународна конференција, каде што и ние бевме присутни, е дека саморегулацијата е еден од помокните начини за справување. И јас не тврдам дека е единствениот начин. И цело време го зборуваме тоа, не само за време на тековната криза, туку и предходно.
Што ако не функционираат законите таму каде што ги има во областите што ги регулираат, тогаш сосема јасно е дека не може тука една организација да го помогне искоренувањето на проблемот и со лажните вести, и со дискриминацијата, и со говорот на омраза, и со нарушувањето на приватноста и личните податоци, и со клеветата и навредата и така натаму, и така натаму. Меѓутоа силно се акцентира значењето на саморегулацијата од причина што се смета дека ако самите колеги новинари медиумски работни не си го решат проблемот, тогаш ќе се појават други ограничувачки фактори кои што ќе влијат врз нивното работење. Подобро самите да си судат за грешките, сакани, несакани ефекти од своите известувања, отколку тоа да го прават другите. А онаму каде што се крши законот, секако дека нели треба да се реагира. Меѓутоа, поборници сме и како медиумски организации, представници на професионалната медиумска заедница, да не се носат дополнителни законски одредби и ограничувања, ние во повеќе сфери ги имаме. Како такви, меѓутоа, често сме зборувале дека ете, законите не се имплементирале онаму каде што е потребно. Околу решенијата, освен саморегулацијата, меѓу најчесто посочуваните препораки од меѓународните организации, вклучувајќи Article 19 и Советот на Европа, е да постои таа координирана акција, она што го кажа и претходно колегите, да се координираме сите, индустријата, рекламерите, професионалните медиумски организации, саморегулацијата и власта да учествува во овој процес, во овие јавни дебати, или отвореното е форум за дискусија и за да се укаже на проблемот со дезинформациите. Понатаму, ширењето на медиумската писменост, меѓутоа на вистинско, есенцијално, суштинско и длабинско работење на овој проблем. Не само колку да се спроведат одредени проектни иницијативи, туку сеопфатност во ширењето на медиумската писменост, продукцијата на квалитетни содржини, придонесот на медиумите во обезличувањето на дезинформациите, во откривањето на пропагандното информирање. Тие може многу да сторат. Самите медиуми може многу да направат во таа смисла и секако индустријата и она што зборува и другите и социјалните мрежи. Има бројни обиди во таа смисла, можеме подоцна и подетално да зборуваме околу плановите за адресирање на овој проблем со ширењето на дезинформациите на социјалните мрежи. Накратко, ова би било тоа, понатаму ќе дискутираме за прашањата или коментарите што би ги имале. Благодарам. Благодарам, Марина. Сега ќе го поканам Лјупчо Петковски во својство на истражувач од Евротинг да ги пренесе прелиминарно наодите од истражувањето кое што е во тек и за кое што сега го имаме простор и повеќе и подетално да зборуваме во наредни настани кои што ги планираме веднаш што биде тоа спремно, но сметавме дека имајќи ги предвид различните страни кои што мора да бидат вклучени во решавање на овие проблеми, дека е многу важно да го имаме и погледот од другата страна, а истражувањето токму се фокусира на откривање на страната на граѓаните, односно општата публика во оваа ситуација. Повели, okay, можеш да ги видиш слайдовите? Може да, да се гледаат. Океј, okay, супер. Здраво на сите, јас сум Лјупчо Петковски, фриленсер, да кажеме, од оваа година порано бев во Евротинг, кој што е партнер на овој проект. Инако сум и да се легитимирам на темата, од 2016 година член на една КОСТ акција, тоа се Европски проекти од полето на научни истражувања, наречена Компакт, и мислам дека е една од ретките, ако не е единствената акција која што се бави со прашањето на теориите на заговор, за која што најмногу ќе зборам во следниве 7, 8 до 10 минути, но за волја на оживување на дебатата ќе се обидам само да прокоментирам неколку точки што беа споменати од сите говорници до сега и исто за волја на како вовед во кратката презентација која што ќе направам. Филип спомена дека Македонија, дека нашата држава, Северна Македонија, е особено ранлива на дезинформации, теории на заговор, или не знам кој термин да го употребам, што би бил чадор термин за сите тие наративи, јас ги нарекувам алтернативни наративи, јас не би се согласил со тоа.
Јас мислам дека правото прашање е зошто со оглед на структурните услови во кои што функционираме како општество, не сме уште поранливи. Ја мислам дека ние покажавме едно завидно ниво на резилиентност, што се рефлектираше во фактот што имавме само еден протест во изминативе 8 месеци во даденијов контекст со кризата, која што е нели инфодемија, насочен кон мерките на владата, и тоа беше негде на крајот на мај, кога една група составена од активисти кои што беа јадро на десничарските протести од 2015-2016 година, така наречените тврдокорни, излезе пред влада, мала група, и протестираше нели против 5G, против заверата, како што велеа тие, и така на таму, и така на таму. Исто би имаме еден коментар за Бојаровски, односно два коментара и прашање и охрабрување, ако сакате. Беше споменато дека ова не е ексклузивно поле на интервенција од страна на владата, со тоа би се согласил, но исто така сметам дека тоа не треба да значи дека владата треба да дигне раце. Владата треба да работи на крупните работи, не е многу направено во однос на крупните работи. Јас последните истражувања што ги читав од медиумските организации што се бават со медиумски политики, велат дека практично последнава деценија не е многу направено во однос на образовните програми, во основните, во средните училишта, не е многу направено во однос на критичкото мислење, не е многу направено во однос на медиумската писменост и незиното инкорпорирање во формалното образование, и така натаму, и така натаму. Јас би ја охрабрил владата холистички да размислува и да направи врска меѓу сите овие концепти кои што се битни за интегрирањето во ЕУ. Знаеме дека критичкото мислење нели се продава како една од клучните вештини од страна на ЕУ, да, со сите можни стратегии, тековни акции, дури не знам, и дури и стратегијата за едно општество за сите. Овие прашања се битни насекаде. Во однос на, имам коментари за заборави, се сложувам со Бојаровски дека ова не е проблем кој што ќе се реши преку ноќ и дека треба да се навикнеме дека со него ќе живееме, и затоа сметам дека е многу важно да ги гледаме и структурните фактори кои што го создаваат проблемот, затоа што нема да се реши само со краткорочни проектни и така натаму интервенции. Целиот проблем со дезинформациите, теориите на заговор и така натаму има врска многу голема, и тоа ќе отврдам понатаму, со структурните, повеќе има врска со структурни отколку со некакви индивидуални фактори и така натаму. Во однос на Бардел, ја би се согласил дека не е доволна проверката на факти, апсолутно е потребно да се проверуваат факти, да се апелира, и дека треба да интервенциите да идат понатаму. И тоа беше идејата кога се креираше овој проект, затоа се вика критинг. Критичкото мислење сметаме дека е поширок концепт од медиумската писменост и понејасен. Во принцип, медиумската писменост е многу појасен концепт, затоа што опфаќа вештини, низина вештини што лесно се дефинираат, знаеме кои се тие алатки што луѓето треба да ги искористат. Меѓутоа, не е доволно да се објасни зашто луѓето не се резилиентни или се резилиентни на одредени феномени како што ја ги нарекувам алтернативните наративи. Работите што ги спомена Тунела, тоа беше одлично мапирање на проблемите последниве 7-8 месеци, особено од како почна, нели, со почетокот на пандемијата и инфодемијата и така натаму. Многу слични работи ние сретнавме во истражувањето кое го спроведуваме од некаде март. Веќе е направен извештајот, на лектура е пратен, мислам дека за некој ден ќе биде јавно достапен. Океј, значи неколку работи, значи што правиме? Две прашања се обидуваме да одговориме во ова истражување, кој што офати голема телефонска кат и анкета во мај, од како беа олабавени мерките, и офати три фокус групи со случајно избрани граѓани кои што ни дадоа многу драгоцени податоци, каде што испејавме да измапираме многу драгоцени детали во однос на наративите, така наречените алтернативни наративи, односно теории на заговор со кои што се бавиме. Значи, две прашања се обидуваме да одговориме и доста се провокативни. Првото не толку, меѓутоа првото гласи колку алтернативните наративи за пандемијата, тоест теориите на заговор,
се распространети и прифатени од страна на македонските граѓани. Тоа лесно може да се увиди со анкета. И веќе имаше неколку анкети издадено и видовме дека се доста прифатени. Второто прашање е по-клучно за мене. Зашто овие наративи се лепливи? И во одговарањето на ова прашање, јас се обидувам, анализирајќи ги податоциве, да ја избегнам онаа замка на патологизација на граѓаните, луѓето кои што се лепат на вакви наративи. Мислам дека тоа е доста корисен пристап. Многу често борбата, многу често луѓето, односно прифаќањето на теории на заговор од страна на граѓаните го опишуваме како болест, како некаква патологија што треба да се адресира, како некаков обштествен канцер. И целиот тој дискурс, нели, за борба против прифаќањето на овие наративи од страна на луѓето и нивната резонантност меѓу граѓаните, резонира со тој епидемиски или пандемиски менталитет. Нели, денес се бориме против вирусот и ако направите кратка анализа, не знам, чисто дискурзивна на двата наративи, значи борбата против пандемијата, борбата против теориите на заговорот и инфодемијата, ќе видите многу, многу лесно, ќе видите дека постојат многу, многу, многу паралели, многу заеднички сензибилитети и во јазикот, и во начинот на представување, и така натаму, и така натаму. Значи, јас сакам тоа да се избегне во истражувањето и наместо тоа сакам некако да ги нормализираме теориите на заговор, затоа што тие не се нови, тие се присутни во модерното општество од самиот почеток на раѓањето на модерните држави, модерните општества и така натаму, и така натаму. И нормализирањето едноставно мислам дека би ни помогнало да сфатиме колку е посериозен проблемот од што мислиме. Значи, нормализирањето на овие наративи би ни помогнало да сфатиме дека тие се пред се создавани од структурните фактори во кои што живееме. Значи, од структурите, од поширокиот обштествен контекст, од дискрепанцата, ако сакате, меѓу идеалите на нашите денешни обштества и праксата во која што живееме. Имаме идеал на еднаквост, имаме живееме во практика на се поголеми нееднаквости и така натаму, и така натаму. И уште една работа би се навратил само пред да почнам на покажување на податоците. Она што е карактеристично за оваа пандемија и може би за инфодемија и може би во однос на теориите на заговор и може би карактеристично за последнава декада е што овој инаку стар доста феномен традиционално бил дел од маргините на обществениот дискурс во западните развиени демократии кај нас, но денес ние имаме естаблишменти во најмокните светски демократи кои што се пропоненти на вакви дискурси, кои што произведуваат вакви дискурси. Значи, од маргините, ваквите дискурси и наративи се станати дел од мейнстримот, што е уште еден прилог во тезата дека ние сме доста како општество резилиентни и на ниво на елити и на ниво на граѓани. Тука пред се мислам, нели, на негационизмот во однос на пандемијата на претседателот Трамп, неговиот естаблишмент, неговите медиуми и така натаму, и така натаму. Океј, значи доста е долго, јас ќе прескокнам доста од слайдовите. Меревме прифаќање на пет најчести, да кажеме, алтернативни наративи. Едниот се однесува на настанокот на вирусот, тука знаеме дека доста има теории. Како што е видливо од слайдот, кај нас речиси половина од граѓаните сметат дека е создаден во лабораторија намерно. Следна најчеста категорија се агностиците, кои што не знаат, одбиваат да одговорат, иначе кај агностиците е видливо дека повеќе возрастните граѓани, односно граѓаните што се информираат од телевизија се тежнеат да бидат поголеми агностици од помладите и од оние што се информираат преку интернет. Дека настанал природно, тоа е официјалната, нели, теорија, веруваат 15%, дека е настанат, нели, во лабораторија погрешка, тоа е теоријата, нели, работеа на некакви пермутации, меѓутоа им избега, веруваат 16%, само 5% веруваат дека не постои, што е некако доста кај нас по мреживе гледаме дека се обвинуваат луѓето дека мислат дека не постои, малце е пошарена сликата.
Имаме тука и од фокус групи извадено наративи, еве ќе го земеме Милон од 38 од Пехчево, кој вели дека вирусот настанал вештачки, односно врз неговиот настанок влијал некој човечки фактор. Може би идејата да се намали човековото постоење или сакаат да не чипуваат, да не контролираат. Масоните сакаат да го контролираат светот. Значи, самата теорија гледаме дека резонира со некои други стари длабоко вкоренети теории на заговор кои што постојат нели кај нас и ни светов години наназад. Втората теорија која што меревме, која што е најмалку прифатена според податоците, е теоријата за 5G технологијата, и ова не е нова теорија, меѓутоа сега со пандемијата креативните умови на теоретичарите на завера на заговор ја проширија или ја поврзаа со ширењето на вирусот. Исто така не е ни самата 5G технологија нешто ново, затоа што сличните теории се креирале и кога се воведувала Wi-Fi технологијата, например. Инако кај нас постои Facebook група со 25.000 членови, која што се бори против ширењето на 5G мрежите, каде што има многу драгоцени, многу интересни работи споделуваат членовите и така натаму. Мислам, од истражувачки аспект е доста интересно. Значи, само петтина од испитаниците одговориле дека постои поврзаност, две петтини дека не постои, и гледаме една огромна доза на агностицизам тука. Третата теорија што ја меревме е теоријата за постоењето на лекот. И ова не е некоја стара теорија. Тука, како во филмовите, постои лек, меѓутоа фармацевските индустрии за да профитираат или владите и така натаму и така натаму, чекаат во даден момент да го лансираат и да направат профити. Тоа е вообичаената приказка. Значи, две петтини од нашите граѓани сметаат дека постои вакцина веќе. Сличен процент сметаат дека не постои вакцина, што е официјалната нели Љупчо, се губи звукот. Односно, вистина, имаме една петина. Ме слушате? Да. Сега да, имаше момент кога се изгуби звукот, ама само на кратко. Океј, и тука имаме интересни, во однос на вакцината, имаме интересни наративи кои ги прибравме во фокус групите. Горан 23 од Тетово. Во однос на руската вакцина, прескокната една фаза, може би е ситуацијата иста како во филмовите. Гледаме така резонанца со идеите што се шират низ популярната култура, филмовите и така натаму, во кои се прикажува дека лекот е најден, но јавноста не знае за тоа. Мислам дека како човек од вештачки го создал, Милан Горан мисли дека тоа човек од вештачки го создал, за секој отров има и против откров. Откриена е вакцината, ама се чека. Следната теорија е теоријата за вмешаноста на фармацевската индустрија, и ова не е нова теорија поврзана директно со коронавирусот, меѓутоа доста се регенерираше самата теорија нели од страна на теоретичарите и доста резонантна стана. Дали сметате или не сметате дека фармацевската индустрија е вмешана? Гледам дека повеќе од половината смета дека е вмешана, само една петина сметаат дека не е вмешана, 30%, односно 28% не знаат или одбиваат да одговорат. Еве го Ветон 32 од Куманово, ни рекол дека се вмешани, имаат вмешано прсти, затоа се стопира производството на одредени лекови за да се продаваат другите повеќе. Тинка 25 од Скопје, ако е ова лабораториски, тогаш од економски аспект, фармацевската индустрија оди во корист и се поврзани со ширењето. На почетокот не требаше маски, сега треба. И во маските гледаат луѓето бизнис, очигледно. Има некој заговор, се е голем бизнис, до некаде се вмешани. Имам едно прашање што не е конкретно теорија на заговор, меѓутоа го ставивме, потоа не е вклучено во индексот на кој што ќе предам во следниот слайд и со што ќе завршам. Дали нашата влада крие или не крие информации поврзани со пандемијата? Тука гледаме некоја поделеност, што мнозинското мислење или плуралното мислење 47% е дека крие, 28% е дека владата е транспарентна, што е некако во парадоксална врска со податокот кој што нема да ви го покажам, само ќе го споменам, а тоа е високото ниво на доверба на граѓаните, некаде 80% доверба во односно одобрување на начинот на кој што владата се справува со кризата. Мислам дека фокус групите даваат одговор зашто е тоа така и го објаснуваат тој парадокс. И Марко, например, вели, владите секогаш кријат нешто, така функционираат работите. Бундестагот има документи задано,
како план за однесување при пандемија уште пред 10 години. Има луѓе што знаат повеќе од нас и кријат. Секоја влада крие, некои кријат повеќе од другите. Државите во развој се само корисници на информациите. Или Лјатифа, која вели дека владите се плашат, откривање паника од страна на медиумите затоа одат селективно. Епидемиолози и инфектолози треба да работат во интерес на граѓаните. Дали кријат или не кријат, не би знала да кажам. Направив ми еден мал индекс, чисто да ви долови како се овие 4 теории прифатени. Значи, многу едноставен индекс, као композитна варијабла, тука е представени се податоците, и што ни кажуваат овие податоци? Ни кажуваат дека 4% од испитаниците наши верувале во сите, искажале верување во сите од 4 теории на заговор кои што сме ги тестиравме. 21%, односно 21,7% верувале во 3 од 4, и 34% верувале во 2 од 4 теории на заговор. Сега, ако ова малце го прегрупираме, доаѓаме до податок дека 60% од граѓаните се барем прилични конспиративисти, односно веруваат во барем 2 од 4 најчесто распространети теории на заговор или алтернативни наративи. Што ни вели ова? Ако ја примениме у нас, типична стратегија на патологизација, така, на прифатеност на вакви наративи од страна на граѓаните. Ние ќе треба сме искрени и честни до себе и да кажеме дека нашите граѓани се неписмени, дека нашите граѓани им фали писменост, потфрлил образовниот систем и така натаму, и така натаму, што за мене не е стратегија што ќе помогне да го сватиме проблемот и не е стратегија што прави, што ја одсликува вестината, ако сакате. Значи, мора да ги погледнеме структурните фактори. Структурните фактори, зошто ваков тип на родаративи се примамливи, лепливи за граѓаните, и да на тој начин да разбереме како можеме да дизајнираме подобри програми, подобри политики, подобри интервенции, кога веќе се согласуваме дека верувањето во ваков тип наративи од страна на граѓаните и лепливоста е проблем за демократијата. Кои се тие структурни фактори? Па видете, направивме во фокус групата, ги прашувавме луѓето како се чувствуваат, како се чувствувале додека биле затворени во карантин. И ќе видите тука многу искрени искази од страна на мнозинството на луѓето за чувство на ограниченост, чувство на неизвестност, чувство на анксиозност, генерална анксиозност, чувство за изгубени контакти, чувство за генерална загуба. Така, кога луѓето ги менуваат своите рутини, секогаш се создава некаква анксиозност. Знаеме дека пандемијата е еден огромен процес на менување на секојдневните рутини, со кои што луѓето не се носат добро. Чувство дури имаше и за зголемена интровертност, а некои луѓе дури репортираат дека сретнале луѓе кои што имале суицидални намери. Се тоа некои нормални реакции, горе-доле нормални реакции во вакви ситуации. Само малцинството од нашите учесници, за кои што имавме отворен искрен муабет, збореа за на пример дека искористила кризата како некаков рестарт, како шанса за остварување на потиснати желби, како шанса за некои промени позитивни во нивниот живот. Ја повторно ја откриле природата, повторно откриле да живеат, да прават работи што инаку пред тоа во стресниот живот не можеле да ги прават. И можеби ова малцинство на луѓе кои што во кризата нашле шанса и во кризата добро се снаоѓаат, без да веруваат, без да обвинуваат, затоа што ја мислам дека теориите на заговор се у принцип одраз на еден обвинувачки етос, една обвинувачка етика за собствените загуби. Тоа е она што им е заеднички именител на сите. Значи, ја обвинувам некого, некој што може би постои, не може, може би не постои, за загубите, неволите во кои што сум се снашал. Значи, резилиентноста на учесниците во фокус групите, нели, е доста, може би од нејзе треба да учиме многу,
можеме да можеби од незе можеме да учиме за градење на некоја поширока култура на резилиентност, критичко мислење и така натаму и така натаму. Значи, кои се тие механизми, кои се тие вештини што луѓето што добро прошле низ кризата ги поседуваат визави вештините, визави резилиентноста психолошка, општествена и така натаму и така натаму, која што ја поседуваат, односно нивото на незиното ниво кое што го поседуваат луѓето кои што повеќе веруваат во овие теории. Мислам дека начнав многу работи, малку ми направи Филип стрес, пошто ми рече 7 минути, јас веќе веројатно отидов на 12-13, како што и првично се подготвував, меѓутоа сум спремен за дебата, прашања и така натаму, понатаму во дискусијата. Благодарам. Фала, Љупчо, верувам дека ќе имаме прилика за дополнителни дообјаснувања. И сега би ги замолил колегите на кои што ти им упати прашања, ако може на кратко да одговорат доколку сакаат сега, или да почекаме откако Владимир ќе го даде и својот краток концизен прилог. Како сакаш, така? Па, окей, да го препуштиме зборот на Владимир, кој што чека стрпливо, па потоа ќе отвориме дебатата и меѓу панелистите и со публиката, меѓу кои што имаме веќе желни за дебатирање, кој што се пријавија во чат. Фала, Филип. Да, навистина помина многу време. Јас, како што рече ти, ќе гледам да бидам многу концизен, за да оставиме повеќе време за дискусија. Инаку не се случува првпати и вчерашната дискусија исто траеше над 2 часа, тоа е зашто темата е таква, едноставно има многу за зборување. Значи, како што спомна Бардел, метаморфозис, значи, зашто ќе говорам јас на почеток, да ви кажам. Значи, јас ќе говорам по-конкретно за факт-чекингот, значи за проверката на факти, за актуелниот момент во проекта, во проверката на факти, значи каде се наоѓаат фактчекерите, што работат и во Македонија, и глобално, и регионално, се разбира со акцент овде кај нас, за ќе се обидам едноставно да ви дадам слика за тоа како функционираме и како сме дојдени овде каде што се наоѓаме сега, и ќе гледам тоа да го направам многу брзо. Значи, како што рече Бардел, метаморфозис се занимава со проверка на факти веќе 10 години. И во тој период имаме работено секакви видови на проверки на факти. Значи, работиме едно нешто што ние го нарекуваме политички факт-чекинг, каде што и тука вистиномер нели е оној кој е во центарот за овој сегмент од проверката на факти, мислам од секогаш бил. Значи, станува збор за проверки на изјави на политичари, за откривање на спинови во говорите на политичарите и за проверки на исполнетост на ветувањата на политичките партии. Исто така, имаме работено и подолго време, сигурно некои од вас се сеќаваат на сервисот за проверка на факти во медиумите, тој пак беше насочен пред секој медиумскиот факт-чекинг. Значи, тамо ја проверувавме вистинитоста на она што го работат медиумите. Во 2017 година го започнавме токму овој проект, на кој што во чии рамки овој вебинар, кој се вика Критинг и кој ни беше од голема помош за проширување на нашите хоризонти и кој многу ни помогна да стигнеме овде каде што сме. Значи, Критинг многу ни помогна покрај проверката на факти да навлеземе во полиња на медиумската писменост, тука да работиме директно со граѓаните, директно со целни групи, да развиеме курикулуми. Значи, вие сега на страницата на Критинг можете да најдете едукативни прирачници за медиумска писменост, да навлеземе во полето на критичкото мислење. Значи,
да го осознаеме критичкото мислење како функционира и како да го насочиме кај граѓаните, кај јавноста во вистински правец за да им помогнеме сами да се снајдат нели во оваа шума од дезинформации. Исто така, значи гледајќи дека проверката на факти сама по себе знае да не биде доволна, почнавме да развиваме и нешто што се нарекува позитивен наратив. Значи, едноставно, позитивен наратив значи промоција на вистината. Еве, например, мојот предходниот говорник говореше нели за тие грешни информации, неточни информации кои ги имаат граѓаните, например, за тоа дали коронавирусот е создаден во лабораторија, дали е создаден од човекот. Ние слушнавме како голем дел од граѓаните мислат дека тоа е точно. Арнамо, од другата страна, имаме податоци, имаме студии, имаме начин како на граѓаните да им објасниме дека тоа не е така. Например, 17-те разузнавачки агенции на САД излегоа со заедничка изјава, каде што рекоа дека не е тоа, не е точно, значи не станува збор ниту за вирус кој е создаден од човекот, ниту кој е прилагоден од човекот, туку дека станува збор за природна појава. Значи, треба, значи едноставно изнаоѓаме начини како да ја промовираме вистината најефикасно и на тој начин да се да им се спротиставиме на ширителите на дезинформации. И Критинг, како што реков тука, одигра голема улога. Критинг исто така ни помогна пред 2 години метаморфозис преку вистиномер да стане членка на меѓународната мрежа за проверка на факти. Нашето членство веќе значи 2 години во меѓународната мрежа за проверка на факти пак беше од огромна важност за нашата актуелна работа, односно проверката на факти на Facebook, зашто ќе ви кажам малку подоцна. Ствари не малку подоцна, тогу многу веднаш. Значи, проверката, меѓународната мрежа за проверка на факти има околу 80 членови од многу земји од светот. Предпоставувам, ако има 80, значи има од 60-70 земји од светот членови и таа бројка постојано расте. Ние, например, имавме една во рамките на меѓународната мрежа за проверка на факти, направивме една алијанса за проверка на фактите во однос на коронавирусот. И секогаш ако ви интересира нешто за коронавирусот, за некоја дезинформација било каде во светот, отидете на Corona Facts Alliance. Значи тоа е тагот, тоа е хаштагот, хаштаг Corona Facts Alliance. И ќе можете тамо да најдете проверки на факти од сите проверувачи од цел свет. Значи тоа е континуирана акција каде што ние ги доставуваме нашите проверки на факти, каде што сите проверувачи на факти низ цел свет ги доставуваат, има си шеа преведени на англиски и можете да се информирате. Значи од она што го гледаме голем дел од дезинформациите во однос на коронавирусот, во однос на COVID-19 доаѓаат од странство. Преку Corona Facts Alliance можете на изворот да се информирате, значи што е лага, што е вистина, затоа што станува збор за рецензии, за проверки на факти кои се направени од проверувачи во нивните матични држави. Е сега, значи претпоставувам дека голем дел од вас знаете, ние од неодамна, значи од пред 2 месеци, некаде од средината на август, почнавме да вршиме проверка на факти на Facebook. Историјата на тоа, верувам дека вие на сите позната, значи сите знаеме што се случуваше 2016 година на изборите во САД, знаеме какви проблеми настана, знаеме дека социјалните мрежи се најдоја под притисок на јавноста да сторат нешто, да направат нешто во однос на дезинформациите кои почна нели да се појавуваат во огромен број. И тие дискусии траја, но се дојде до таму да социјалните мрежи, како течеше времето, се повеќе и повеќе та работа ја сватија многу сериозно.
Значи, го останува збор конкретно за Facebook, официјалниот став на Facebook, кој што нели го читаме секаде по медиумите, е дека Facebook не сака да биде арбитар во вистина, на вистината, затоа што не сака да биде гледан како медиум, едноставно сака да биде гледан како платформа која што обезбедува креирање на заедници. И токму заради таквиот став на Facebook, Facebook почна да подпишува договори со проверувачи на факти ширум светот. Последната информација која што имаме е дека Facebook има, која што е објавена исто во медиумите, е дека има 70 на такви договори. Мислам, со, има подпишани договори со проверувачи на факти од 70 земји. Еден од тие проверувачи на факти е и вистиномер и фондацијата Метаморфозис. Како што реков, ние сме на самиот почеток и тоа ние го работиме во овие два месеци, но она што би сакал веднаш да го кажам, тоа е дека голем дел од проверките на факти кои што се прават во светот стигаат и кај нас. Значи, ако видите обележен пост на Facebook од некој проверувач на факти, кликнете на рецензијата да видите дали е тоа вистиномер, затоа што многу лесно може да се некои колеги од странство. Тоа сега е особено актуелно кога станува збор за корона кризата и COVID-19, затоа што, како што реков, тие дезинформации од странство за пандемијата се филтрираат кај нас овде во Македонија во голем број. Дезинформациите се преземаат од странство, се објавуваат кај нас и тие многу често веќе се проверени таму. Исто така, она што сигурен сум дека многу од вас исто го знаете, но голем дел од пријавите што ги добива Facebook за дезинформации, тоа не за дезинформации, туку и за работи како што се говор на омраза, дискриминација, не знам, несоодветен говор, не знам, порнографија и така натаму, тоа стига од корисниците. Значи, за многу работи, едноставно, проверувачите на факти се прескокнати, затоа што информацијата Facebook ја добива директно од корисниците и самите реагираат. Значи, што е целта? Целта е, ние сите знаеме дека до сега ширењето на дезинформации беше многу ефтино, односно беше бесплатно, како да кажам. Значи, немаше никаква цена, немаше никаква санкција. Можете да ширите дезинформации без никакви санкции. Едноставно тоа сега престанува. Значи, ширењето на дезинформации од сега па натаму ќе има некоја цена. Целта е, се разбира, да се намали бројот на дезинформации на социјалните мрежи. Инаку, социјалните мрежи имаат, кога станува збор за Европскиот континент, Европската унија, Европа, социјалните мрежи имаат договор со Европската унија, каде што имаат преземено серија обврски. И они мораат да покажат прогрес квартално. Значи, за секој квартал они има нели индикатори кои што треба да ги постигнат. Јас ве уверувам дека Европската унија тоа го контролира и ги следи, значи го следи исполнувањето на тие индикатори и социјалните мрежи, значи од она искуство што го имаме ние со социјалните мрежи на ниво на проверката на факти, можам да ви кажам дека тие оваа работа, како што поминува времето, ја сфаќаат се по-сериозно и по-сериозно и преземаат се повеќе и се посилни чекори да го спречат текот на дезинформациите кај нив. Благодарам, Владимир. Па јас мислев да ги да покажам уште неколку слайдови, ама ако мислиш дека нема време, не никаков проблем. Да. Сега го поведли само брзо за да може да одиме на прашањата од имаме нестрпливи. Важи. Еве, мислам станува збор само 4-5 слайдови. Мислам, како што ви кажав, нашата работа е нова. Може би не сте виделе како тоа изгледа на Facebook. Еве, само да ви покажам за која ќе го видите ова, да видите што, да, мислам, да знаете веднаш што тоа значи. Ќе гледам да бидам многу брз. Тоа се само неколку слайдови. Само да го најдам овдека.
Еве, го гледате ова, предпоставувам, Филип, се гледа, така? Да. Да, значи, многу брзо. Еве како изгледа тоа. Значи, ова е станува збор, као што гледате, тука пише altered photo. Значи, фотографијата е изменета. Гледате, над фотографијата е ставен надпис, кој е дел од фотографијата на хрватски, арно, ама ова е споделено во Македонија. Како што гледате овдека, како што гледате еве овдека, текстот на постот е на македонски и вика одбиваме да го запрашуваме небото со кемтрелси и тоа значи дека фотографијата е изменет, значи дека ја сменет контекстот. Е сега, кога ќе притиснете на ова копче CY, значи што значи ово овде, вика истата сменета фотографија беше проверена од независни проверувачи на факти. И кога ќе кликнете на ова копче, видете зошто, ќе еве што се појавува. Значи, ова е проверено од двајца, од две организации што проверуваат факти, и од нас, и од некои други. И ова се линкови, можете да кликнете нели на овие линкови и да ги прочитате рецензиите. Но, ако не сакате, можете да кликнете нели на си фото, значи да ја видите фотографијата и тогаш ќе ви ја покаже фотографијата. Значи, оно што сакам да кажам е дека ние не бришеме ништо, ова е едноставно означување дека проверувачите на факти мислат дека ова е фотографија која е изменета, контекстот ја е изменет и кажува нешто друго, нешто што не е вистинито. Еве како изгледа, например, ова е нов пост. Овде, што е овде, значи видете до каква, во каква прецизност навлегува Facebook. Овде имаме, нели, како што гледате, имаме текст на постот и имаме фотографија. Фотографијата не е никаков проблем. Фотографијата е некаква реклама од Lady Gaga, арнома проблем е во текстот од постот. И тука е означен само текстот од постот. Гледате, тука има неточна информација, проверено од независни проверувачи на факти и повторно има линк до нашата рецензија. Но фотографијата си е чиста. Одиме понатаму, еве ова е исто слична ситуација, овдека овој пост има само текст. Значи овде нема фотографија и само под постот има повторно, овдека станува збор за неточна информација, има линк до рецензијата. И еве ја последната варијанта, значи не станува цело време збор само за невистини, за лаги, за дезинформации, понекогаш се оди многу посуптилно. Значи овдека е означено, гледате, долу е ознаката и овде станува збор за сатира. Значи ова сме го означиле за сатира и според методологијата на Facebook за сатира со вака се означуваат оние постови, оние статуси за кои што вика разумен човек не може веднаш да утврди дали станува збор за шега, значи за сатира или за невистина. И овде се разбира, повторно има рецензија каде што се објаснува што е работата, арномо означувањето е само дека станува збор за сатира. Ете, Филип, јас толку имав да кажам. Благодарам. Благодарам, Владимир. Сега би ги поканил колегите Бојаровски и Тунева, ако сакаат да одговорат на прашањето од Љупчо, или исто така јас би имал исто така едно прашање до Зоран, а тоа е во врска со дали се планира продолжување на процесот кој што се однесува на Владимиот план за одлучна акција против ширење дезинформации и против напади врз демократијата, бидејќи сега имаме и променети околности, би рекле, и така што во таа насока тој беше започнат уште предходно тој процес, бидејќи дезинформациите не се сметаат само како дел од јавниот дискурс, туку понекогаш може да бидат и захрана за државната или безбедноста, по здравје и слично. И исто така, во врска со најавата за кривични пријави против лица кои што го кршат законот за однесување во епидемија, дали таа било остварена? Или и дали имаме, а бидејќи често дезинформациите имаат врска и со говорот на омраза често е и дезинформација, дали има некаква
активност од институциите кои што се надлежни за тоа зголемена во рамки на целиот овој заеднички напор, за да се престане со неказнивоста за говорно омраза, а и овие други кривични дела. Благодарам. Јас ке земам збор. Извини, Марина, ти си дама, ама е некако концентрацијата на прашањата се кон владата, така да ќе ми дозволите да одговорам. Ајде да одам поред. Значи, она што Петковски го спомна, владата нема намера да дигне раце, ниту ќе дигне раце, ниту дигнала раце и нема намера тоа да го направи. Напротив, го прифаќам она што е неговата сугестија дека треба структурно да се решаваат прашањата и да се надоврзам на тоа што го спомнав, бидејќи не можеме да очекуваме веднаш и еден сеопшт лек за ова појава, за ова појава. И затоа, еве да речеме, вчера имаше во рамките на деновите на посвети или неделата на медиумска писменост, Министерката за образование и наука веќе најави дека со многу по-содржински, суштински и структурни измени ќе започне наредната учебна година во делот на вклучување на содржини за медиумска писменост и сега се подготвува концептот. Затоа врз основа на сите истражувања што беа направени и она што го правеше работната група која беше составена практично и од членови на владата, на Министерството за образование, на Бирото за развој на образованието, на представниците на вашите организации кои учествуваа во таа работна група. И сега таму се израфинира, или близко сме до еден рафиниран концепт за тоа како ќе одиме со медиумската писменост за образование. И јас мислам дека кога збориме за едно континуирана и долгорочна работа во системот на образованието, ова е еден од одговорите кој може да даде резултати, бидејќи ќе го постигне она што и Петковски го најавува во концептот и сите други што говоревте во остварување, бидејќи различни се концептите за медиумска писменост и критично размислување, и некако ќе се спојат во овој тип на воведување на модел за медиумска писменост во образованието, континуиран и нов, со подготовка на наставниците, подготовка на учебници или содржини кои ќе бидат вклучени, прирачници кои ќе бидат дел од таа содржина за медиумска писменост. Така да, јас сум убеден и јас во принцип, тоа го застапувам веќе десетици години наназад, дека медиумската писменост е еден од одговорите на феномените со кои се соочуваме сега, меѓу кои и овој феномен за дезинформациите или за важните вести. Само еден коментар во однос на излагањето на Марина. Владата на времето, кога беше промовиран и сообщен регистрот на професионалните медиуми, апсолутно ја поздрави тој резултат на таа иницијатива и како резултат на нашите залагања, на залагањата на владата, дека само регулацијата е исто така еден од одговорите, заедно со медиумската писменост, е еден од одговорите на сите лоши феномени кои се случуваат со медиумите, со медиумската публика, со дезинформациите и така натаму. Така да, апсолутно ја прифаќаме и остануваме на тој став дека медиумите самите, заедно со медиумските организации, со сета помош што ќе смета дека е потребна од, да речеме, не знам, за обезбедување на некакви услови, за создавање на, ако треба, и некаква промена во легислативата. Сите иницијативи владата е секогаш отворена да ги пречека, да ги сослуша и да ги примени во целата нивна рационалност и разумност и во целата нивна далекусежна потреба да се понудат одговори за овие прашања за кои говориме денеска. И во однос на ова, Филип што праша за планот за справување со дезинформациите, она што можам да го кажам е дека, за жал, не спречи
континуирано да продолжиме со овие активности, кризата со COVID, воредната состојба, техничката влада и така натаму, не сакам тоа да звучи како оправдување, но реален факт е дека освен техничката влада која дојде во период кога бевме негде на пресвртница да влеземе во еден друг дел на активности поврзани со акцискиот план за борба со дезинформациите, се случи и воредната состојба, и COVID кризата и така натаму, и едноставно останаа тие, да речеме, во втор план активности, но во меѓувреме до тој момент беа направени многу од потребните констатирани неопходни акции што требаше да бидат направени внатре во системот за комуникации на владата. Креирање на нови безбедносни протоколи во комуникациите, тоа беа неопходни мерки кои требаше да се спроведат и први чекори кои се однесуваа на комуникацијските структури и комуникацијските политики внатре во владата. Па така имаше внатрешно информирање, имавме, активиравме внатрешна комуникација поврзана со потребата од зголемена свест за безбедноста на комуникацијските протоколи, за внимание на мејл системите и така натаму, и така натаму. И остана понатаму она што се некои од тие, колку што беа констатирани и 18 чекори што беа направени, остана оние кои сега треба заедно со вас да ги направиме, кои се однесуваат на и кои се и од кои можеме да добиеме големо влијание од вас во врска со, да речеме, беше предвидена едукативна кампања од јавен интерес за штетното влијание и за алатките за разобличување на дезинформациите и така натаму. Континуираното учество, наше учество и потикнување на овој тип на дебати и така натаму за на овие теми, како и утврдување на модел за поддршка на продукција на медиумски содржини кои на оваа тема, кои исто така може да биде дел од една од алатките за справување на овие информации. Тука сме отворени да разговараме за тоа како да го помогнеме тој тип на продукција на содржини во соработка со вас, ако и треба потоа да ги дистрибуират и да ги шират медиумите, вклучувајќи ги традиционалните, печатените, електронските порталите и така натаму. Останаа тие 7-8 теми за кои треба да продолжиме дискусијата и дебатата и се надевам дека ќе продолжиме во таа насока. Тука само да подсетам уште еднаш и да издвојам еден дел од активностите кои се на одреден начин во делот на структурата и активностите на владата, а тоа е дека овие медиумски содржини за едукација ќе мора ние да ги направиме заедно и во соработка со националниот радиотелевизиски сервис и со агенцијата за аудио и аудиовизуелни услуги, каде што беше формирана нели она ќе ме подсети, сега не можам да се сетам, национална коалиција за медиумска писменост, која има огромна улога и овие две организации, агенцијата и македонската радиотелевизија, се и според законот за аудио и аудиовизуелни услуги, обврзани и нивна обврска е да ја шират медиумската писменост, за која ние максимално ќе ја дадеме нашата поддршка. Не знам дали остана нешто, ако должам некој одговор, ќе тука зоја. Благодарам, Зоран, ќе се подсетиме ако треба. Инаку, до Марина немаше прашање, туку коментар дека наодите се многу слични во двете студии и истражувања. А сега би сакал да го поканам стрпливиот Саша Ивановски, кој што најави дека има неколку прашања, ако може рафално да ги пренесе, па да може да одговориме сите кои што ќе бидат засегнати. Дали се говорит? Дали господин Бајаровски одговори на моето прашање, бидејќи малку изгубив една минута конекција за портпаролот да одговара на дезинформациите? Ако може да одговори на тоа прашање или после да ги препостава прашањето до господина Тунева, во потоа ќе... Филип? Значи, прашањето беше... или сугестија владениот портпарол на дневна основа да ги адресира лажните вести во текот на денот и
и да одговара на нив, да ги демантира на дневна основа. Зашто тоа не се прави, особено сега кога влажните вести буквално значат губење на човечки животи. Многу луѓе се подвлијани на тие лажни вести, не носат маска, не ги почитуваат правилата, не веруваат во корона, па многу луѓе може да кажеме дека умираат поради тие лажни вести. Значи, буквално лажните вести сега се живото загрозувачки. Па добро, ја само не можам само едноставно само да ја прифатам. Одлично е, одличен е предлогот и мислам дека ќе го предложам, ќе разговараме заедно со сега со новиот портпарол и со претходниот и со Море Мети кој е нели исто портпарол на владата и ќе настојуваме и ние да им со логистиката на секторот за односи со јавност да им помогнеме во кога ќе станува збор за овој тип на разобличувањето на лажните вести и да ги адресираме во истиот момент кога ќе се појава. Одличен предлог и еве го прифаќам. Ако може сега да поставам некој прашање до господијата Тунева, ја користам приликата да го поставам тоа пред сите вас, бидејќи сите вие сте експерти во медиумите и понатаму сигурен сум дека вие ќе учествувате во идните владени и законски рамки, како ќе се одвиват односите во медиумите. Сакам оваа дебата да ја отворам. Едноставно, се надам дека некој од вас ќе се вклучи во таа дебата. Дали не мислите дека историјата за етика во медиумите малце е преконзервативен, ако го споредиме кодексот на новинарите со што се случува во Америка? Јас мислам дека ако нашиот кодекс сега го примениме во пракса во Америка, ќе треба да ги исклучиме 90% од медиумите во Америка. Например, нашиот кодекс забранува медиумот да биде близо со некоја партија, забранува сензационализам, премногу се фокусира на она што нарека култура на изразување, а сега имам чувство дека наместо се фокусираме на лажните вести и како да ги адресираме оние медиуми и новинари што креираат лажни вести и клевети и со тоа нанесуваат штета на личности, фирми и државна безбедност, ние како со нашиот кодекс на новинари имам чувство дека сакаме сите новинари да ги скалапиме да личат еден на друг. А исто така забрануваме некои работи кои што се нормални денеска во медиумите во светски рамки. Например, еве околу сензационализмот. Нели е тоа на некој начин герила маркетинг, кај што некои медиуми се обедуваат да дојдат до читателите малце на по-агресивен начин, што малце инвентивност во насловот, во сликата, без при тоа да креираат лажна вест, зашто сме против сензационализмот. Исто така, зашто сме против блискоста на некои медиуми со некои партии и со некои идеологии, тоа е светски тренд. Зашто се забранува на новинарот да има политичка пристрасност? Зашто јас како човек да не ми се дозволи, ако верувам дека некоја политичка партија ќе направи земјата поубава и подобра, зошто да не се фокусирам на незиното действување и со пофални зборови за тоа, без да креирам лажни вести, без да измислам настани, без да измислам контранастани за другата партија? Тоа сме го имали во Македонија до сега. Знаевме дека Утрински вестник беше близок до левицата, Дневникот секогаш важал за близок до десницата. И со тоа го имаме и во Британија, во Америка. Знаеме дека Fox News е близок до десницата, CNN и MSNBC се близки до левицата. Зошто се бориме за тие полиња, зошто не го ставиме тоа да се биде како што е, но да се фокусираме нашата енергија, да ја фокусираме на лажните вести, на чирачите на говорна омраза, на клеветање, а ние сепак да излегуваме од таа рамка и се обедуваме сите новинари да ги направиме исти, да личат еден на друг. Зошто не ставиме некој новинар да има еден речник, друг да има друг речник? Големите медиуми како Телман имаат потреба од национализам, тие онака имаат огромна публика поради големиот капитал што го имаат, но малите медиуми за да дојдат до публиката може некој да користат герила маркетинг, поинтересни наслови така натаму. Значи тоа тука сакам да отвориме на дебата дали сме престроги во тој однос. Значи сакаме на дебата да отвориме ако сакате, ако мислите дека е интересна оваа дебата, сакам да чујам ваше мислење, бидејќи сите ве почитувам. Долги години сте во медиумите и сакам да го чујам вашето мислење. Фала. Благодариме, Саше. Марина, повеќе доколку. Благодарам Филип и благодарам Саше.
Поставени беа неколку прашања, јас ќе се обидам да ги адресирам повеќето од нив, ако нешто пропуштам ќе го дискутираме. Дополнително јас ќе почнам од последното. Сусема оправдано е според мене медиумот да покаже една ангажираност и да се залага да се дојде до одредени решенија. Во таа смисла можеби медиумите може да имаат и одредена политичка инклинација. Тоа е неспорно, ние сме учествувале во бројни дискусии во кои што, да речеме, тоа до извесна мера е оправдано. Меѓутоа, она што е проблем, што знае да се случи како проблем, е што медиумите не умеат да направат дистанца. Значи, тие целосно влегуваат во реториката, не велам за сите. Туку има медиуми кои што целосно ја оправдуваат реториката, идеологијата и начинот на настапот на начинот на настапување на одредени политички актери. Тука го гледаме проблемот. Јас кога споменав дека меѓу најчесто забележаните тенденции на пријавени до Советот за етика, тоа е една од нив. Значи неправењето на разлика од тие дистанца од политичките субјекти за кои што се информира. Така што таа извесна инклинација е и пожелна да се забележи во одредени ситуации, меѓутоа не цена на нарушување на стандардите на професионално и етичко информирање. Така каже и самиот ти Сажен, или дека медиумите не треба да ги рушат нормите на етичко и професионално известување. Што се однесува до кодексот, користењето на кодексот или околу на твоја лично размислување дека може би е ригиден како таков или дека може би погрешно се толкува, јас она на што сакам да укажам е дека со текот на времето забележавме дека нели таа рамка, етичка рамка, била поставена во 2001 година. Заеднички и со колегите од Комисијата за жалби и Советот за етика во медиумите, професионалните медиумски организации, забележавме дека има потреба да се надоградува етичката рамка. И се со цел да не се разбира ригидно. Знаете, понекогаш луѓето стрикно се држат до тоа што е напишано во тие неколку реда или во тие неколку зборови. Меѓутоа, како да фалат зборчиња на кои што може да се повикаат, за да може да се оправдаат или негираат одредени феномени. Во таа смисла, правиме обиди да се надополни етичката рамка и она што тековно е најнова информација е подготовката на насоките кои што ќе бидат како дополнување на кодексот на новинари од 2001 година, а се однесуваат за професионално и одговорно известување во онлайн медиумите. Значи, точно е дека треба се пополни празнината која што се појавува тука во однос на етичките норми и стандарди и како еден вид на транзиција кон правењето и на дополнителни насоки во различни полиња, овие насоки за онлайн медиумите ќе бидат и дополнување на сегашниот кодекс, меѓутоа ќе опфатат и спецификата на онлайн медиумите, што е апсолутно необходно за да можеме нели заеднички да си помогнеме. Нам не ни е целта да нели создадеме исти новинари. Ние онако што сакаме да ги видиме дека се исти во почитувањето на нормите и стандардите. Дури јас и се согласувам и со делот во кој што нели укаже и самиот дека може да си дозволат медиумите и новинарите извесен степен на провокација, се со цел да отворат прашања од јавен интерес. Тоа е дозволено со почитување на нормите и со почитување на стандардите, тие може и да провоцираат за да дојдат до одредени одговори кои што го заслужуваат вниманието на јавноста и тоа е сосема во ред. Инаку што се однесува до насоките кои што сега ги подготвуваме или оно што го користи Комисијата за жалби кога одлучува за поднесените представки до СЕМ, значи ние освен на кодексот на новинари се повикуваме и на меѓународни документи, значи не се подпира исклучиво на тој документ. Јас не го спорам значењето на тој документ. Јасно дека ние, како да речам, во наши околности било Библија во професионалното известување на новинарите, но ние користиме и други документи како што е декларацијата на принципи на меѓународната Федерација на новинари, користиме од Article 19, користиме од Европската иницијатива за професионално новинарство, значи имаме мноштво документи на кои што се повикува Советот за етика во медиумите. И оно што го почувствувавме како потреба, да бидам искрена, е со самите одлуки, ние почувствувавме дека граѓаните треба да знаат и повеќе од оно што значи утврдување дали е прекршен кодексот во одредени критериуми или не.
туку има потреба да послужат таквите одлуки и за медиумска писменост или за објаснување на граѓаните да разберат зошто проблемите се случуваат, како се случуваат, која е импликацијата од известувањето на одреден начин, па така во дел од одлуките знаеме да се повикаме и на праксата на Европскиот суд за човекови права, знаат членовите на комисијата да се повикаат и на законската регулатива, се со цел да се едуцира јавноста. Повеќе отколку она што ќе го слушне дека е нели известно прекршување на стандардите или пак во случаите кога нешто се отворва како основа за реакција до Советот за етика во медиумите. Меѓутоа, да, можеме да ја продолжиме дискусијата и во однос на сите овие прашања кои што беа поставени, според мене е сосема легитимно да се размислува како можеме заеднички сите со медиумите и со организациите што работат на ово поле да го подобриме и кодексот и етичките стандарди. Само уште две реченици, нема веќе да го узурпирам овој вебинар. Само сакам да се остави една мала простор да се размисли дека сепак нашата публика е различна. Дали имаме ние високо образована публика, имаме ниско образована публика, рурални средини, урбани средини. И затоа може би треба малку да се остави можност некои медиуми да користат малци посимплифициран речник, што може некој му личи малци простачки речник, но само да за луѓето сепак да ги ние како медиуми таргетираме различните публики. Не може да користиме ист речник за целата публика. Има некои луѓе што стварно имаат ниско образование, нема да може да не разберат ако ние користиме сите ист речник сите медиуми. Само тоа сакам да кажам и може би вака наведам вас како совет за етика. Од прво викате вие, леле, овој медиум користи простачки речник, ќе го заглупи народот, ќе го, не знам. Достано може би треба да размислите обратно дека веќе постои таков народ што треба да беста да се скрои така да онда може да ја примим без тоа да има говорна омраза, без да има клеветање, без да има навреди, не остана само да таа вест малце се така напише да личи малце нестандардно, сакам да кажам. Тоа е едното прашање, второто прашање сакам вие како СЕМ и општо целата невладен сектор што се бави со медиуми да има разбирање за нас медиумите. Ние сепак се бориме за пазарот. Односно, нашите рекламери, кога ќе се дојдат кај нас да се рекламираат, бараат колку сме читани. Затоа ние некогаш сме приморани да бидеме и сензационалистички. Тоа што вас многу ви иритира. Сепак, ние се бориме, имаме 200 портали, имаме кој знае колку радија, вестници, телевизии. Ние сите се бориме за едно парче медиски колач, затоа некој од нас користи малци позиц, он така интересен начин, герила маркетинг, да дојдеме до публиката, за да потоа избилдаме број на читаност, за да потоа добиеме и поголемо парче медискиот колач. Сакам да имате и за тоа разбирање. Значи, ние немаме некаква зла намера да не знам што да направиме, само сакаме да бидеме читани. Од тоа живееме, од тоа на крај зависи колку ќе заработиме. Исто така велам, без да креираме лажни вести, без да користиме говорна омраза, без да промовираме теории на заговореност. Само една вест да ја спакуваме поатрактивно, е тоа така да се изразам, за да подобро се продаде. Толку, тоа е тоа. Хвала многу. Благодарам, Саша, за сугестиите, коментарите и прашањата. Јас само ќе направам мала пауза пред да припуштам повторно да продолжи дискусијата, бидејќи морам да напоменам дека ние, иако планиравме да трае пократко време, интересноста на темата ни е огромна и интересот на луѓето да разговараат за овие теми, така што ние ќе продолжиме, но би сакал да се заблагодарам на сите кои што одвоија време до сега и кои што заради други обврски може би треба да заминат, но ние продолжуваме и понатака ќе бидеме тука, така што нема да ускратиме никому можност да влезе во дебатата, но да им се заблагодарам на сите кои што се тука за нивното трпение и нивното одвоено време. Марина, повели ако мислиш дека Сосема кратко на доврзување на она последното што го кажа Саше. Значи, прво околу културата на говор и јавното комуницирање преку медиумот за кој што се работи. Јас сум согласна со тоа дека треба да го поедноставиме речникот во дадени ситуации во зависност од публиката на која што и пристапуваме, тоа е факт, понекогаш и за да не, нели, и во интерес на разбирање на прашањето и
идејата за која што се дискутира, меѓутоа не по цена на нарушување на човековите права, не по цена на сензационализам, не по цена на дискриминација и така натаму. Значи, кога до нас реагирале за во однос на тој дел од кодексот на новинари, во однос на културата на говор и јавна комуникација, се реагирало токму за тоа, поради тоа што извесни страни, групи, поединци во општеството се почувствувале повредени, дискриминирани, стереотипизирани и така натаму. Или реагирале на фактот дека извесни медиуми биле злоупотребувани со користењето на недоличен речник за обраќање кон публиката. Тоа е во однос на тој дел, а што се однесува до другото прашање, нели околу разбирањето на медиумите. Апсолутно, да, медиумите ги разбираме, знаеме во какви околности функционираат. Сите ние сме дискутирале помалку или повеќе околу тие прашања, особено што донесе пандемијата за самите медиуми. Од пат на рекламите, до соочување со разни видови на притисоци, до ограничување на пристапот до информации, до неможноста да се работи на повеќе на истражувачко новинарство, нели со потешкоти се прави тоа. И разбираме таа битка и стремеш да се дојде до, нели, и до поголем број кликови, што би се рекло, меѓутоа и тука ќе го кажам истото. И во битката за повеќе кликови и генерирање и добивање на публика мора да се биде екстра внимателен во однос на стандардите. Значи да не, јас би ги покажав и примерите, споменав некои од нив и од другите совети за етика, каде што еден сензационалистички наслов ја дефокусира публиката или има негативни импликации или ја заведува, носи во погрешен правец. Тоа контаминирање на публиката никако не смее да се случи со таков вид на наслови и содржини во медиумите. Отприлика тоа би бил мојот одговор, ама ако има потреба, уште нешто тука сум. Благодарам, Марина. Колегата Владимир Петрески исто мислам дека имаше... Да, јас ќе се обидам да видам многу краток. Саше, значи, тоа што ти го велиш, значи, едноставно изразување, со едноставни зборови, приземно, јасно, језгровито, тоа е сон на секој новинар. И, например, медиуми ни светот прават посебни вокабулари. Например, Daily Mail во својот, значи, они си имаат своји стандарди, као што има, не знам, етички кодекс на новинарите во Македонија, си има етички кодекс на Daily Mail. И они тамо си имаат правила. Значи, не смеете да употребувате зборови подолги од два слога, или од три слога, или, не знам, секојаш која ќе мора да кажете зборот четири слога, не, ќе најдете друг збор. Затоа што они знаат дека публиката им е на ниско едукативно ниво и за да ги разберат. Значи, ама сакам да кажам дека тоа е многу тешко. Значи, тоа е тешко. Тоа е можеби дури и потешко, како се вика, отколку сега ти да се расприкажеш, да почнеш терминологија. Значи, тука има наука. Ако станува збор за едноставно изјаснување. А во однос на кодексот на новинарите, ја не сум баш сигурен дека разбирам. Кодексот на новинарите не е закон. Кодексот на новинарите не мора да се следи. Само што, значи, кодексот на новинарите предвидува стандарди кои треба да ја унапредат професијата. Арно, ама не значи дека да, вие за некои членови од кодексот не мора да ги следите. Арно, ама сега па тоа неке можете да бидете, арно, ама тоа има последици. Значи, неке можете да бидете член на ЗНМ. Следењето на кодексот пак нуди некакви повластици. Неке можете да ги користите тие повластици. Значи, тоа е прашање на избор. Мислам, има купишта медиуми ни светот кои не следат никакви кодекси, затоа што сметаат дека, не знам, тие кодекси ги гушат. И кога станува збор за сензационализмот, проблемот е што сензационализмот е секогаш близок до, не знам, до лажните вести, до дезинформациите, до дискриминацијата, до говорот на омраза. Тука настанува проблемот. И самата дефиниција на зборот сензационализам е малку шкаклива. Значи, некаков невин сензационализам, тоа тешко малце. Сензационализмот сам по себе подразбира дека некои професионални стандарди или не се почитуваат, или, не знам, се тргаат на страна. Толку, фала. Благодарам, Владимир. Марина, имаше
Дали би сакала да се сосема, сосема кратко надобразување, бидејќи мислам дека не го адресирав тој дел од прашањето на Саша околу или апелот дека треба се следат дезинформациите и лажните вести, дека тоа треба да ни е примарен фокус. Јас сакам во корелација со одредбите во Кодексот на новинари да го споменам токму тоа. Значи, кога доаѓаат жалби до Комисијата за жалби во Советот за етика во медиумите, тие не доаѓаат во форма да кажат луѓето, најчесто не доаѓаат во таа форма, дека станува збор за лажна вест или за дезинформација. Луѓето доволно е само да се посомневаат дека нешто не е во ред со содржината. Толку се очекува од нивна страна. Добре дојдени се коментарите дали нешто е нарушено или не, нивните размислувања кои се и слично. Меѓутоа, знаете каде често го препознава комисијата присуството на дезинформациите и на лажните информации, како што би се рекло, го препознава во нарушувањето на членот 1. Од кодексот, односно во отсуството на најмалку уште една страна, иако според моји лични размислувања, една сторија или една тема има многу повеќе од колку две страни. Многу повеќе. Значи, секогаш има битни перспективи кои што треба да бидат земени предвид. Што ако јас земам две страни кои што имаат иста позиција и се договориле така да кажат во медиумите и да ги изнесат своите размислувања на идентичен начин. Многу често тука се открива. Значи, јас споменав, 46% од нашите одлуки од Комисијата за жалби се однесуваат на нарушувањето на членот 1. Замислете колку потенцијал има тука за, за лажни, за дезинформации или мисинформации, сите или категоризации што постојат во таа смисла. Значи, ако цитираме еден извор, и тој извор си ја кажува својата условно речено вистина, која што не мора да значи дека кореспондира со реалноста, ете го потенцијално за лажна вест. И ете што значи нарушувањето, или, например, во сензационалистичкото пласирање на информации. Па имавме медиуми кога излезе дека Сумамедот е, или кога почна се зборува дека ето тоа нешто може да помогне во лечењето на короната, па тоа ѓаат наслови дека е најден лекот. И потоа да велат дека се повикале на некакво истражување, да, се повикале на истражување, но тоа истражување не го пренеле како што треба, не го прочитале како што треба, го пренеле селективно, не го споределе со нешто друго, не го искористиле вистинскиот речник и така натаму. Ете го и тука потенцијалот за пласирање на, на лажни вести. Или кога ќе се каже, не, јас тоа не го направив, некој друго кажа, јас само си го преземав. Тоа не значи дека ме штити од одговорноста како медиум. Фактот дека сум презел нешто од социјалните мрежи или од Facebook, од Twitter, се едно, каде што се зборува се и се што, не значи дека јас го имам вистинскиот и кредибилниот извор на информација. И да си дозволам како медиум буквално да го пренесам без да го издискутирам самиот или да го споредам со некој друг извор на информација или без да се обидам да процена за каков тип на информација станува збор. Толку во овој дел. Благодарам, Марина. Ако може јас да дадам еден коментар. Ние, кога го ја создававме првата методологија за проверка на факти од медиумите во регионот, а може да не знаеме во светот дали има некој пред нас, ние правевме, како и при било која друга методологија за проверка на факти, прво што правиме е ставање на ограничувања врз база на докаде се оди. Ние, например, при тоа, како што е според новинарските стандарди, земајќи го кодексот како основа, од почеток правевме дистинкција меѓу она што е представено како вест, значи нешто што е како дел од она што се вика информирање во јавен интерес, и мислење, или коментар, или колумна и слично. Во сервисот за проверка на факти на од медиумите, на пример, не работевме со таков тип на содржини, колумни, мислења и слично, во кои што новинарите секако може да искажат и своја пристрасност кон одредена политичка или било каква друга тема. Значи да го дадат и своето мислење и своите насоки и слично. Ние се фокусиравме само на вестите, бидејќи вестите мора да бидат објективни и без додавање на тој некој шлагворд кој што е резултат на одредени пристрастности. И затоа мислам дека во оваа ситуација е многу важно еден медиум да направи дистинкција преку означување соодветно дали се работи за колумна вести или се работи за колумна мислења
препораки, коментари и слично. Затоа што по делот за коментари мислам дека воопшто не се нема ограничувања професионални да се искаже одредена афилијација кон ново кај вестите, тие мора да бидат објективни. И доколку таа дистинкција постои, верувам дека и оние портали или медиуми кои што имаат одредена блискост со било каква опција и тоа е транспарентно, тогаш тие добиваат на углед. Како што знаеме од странство, постојат медиуми за кои што се знае дека се блиски до одредени политички структури и тие не се помалку новинарски од другите. Но тоа е транспарентно и се знае, представено преку мислењата, а не е измешен коментарот со веста. Доколку имаме подигната рака од Љупчо Петковски, Љупчо, дали раката, така, доколку сакате да земете збор, ве молам, дигнете рака или не ги гледам сите на видеото, пошто има повеќе од два екрана. Ако може, искористете опцијата за дигање рака што постои во чатот на Zoom. Okay. Зоран, мислам дека исто зема. Значи, Љупчо па Зоран ни е на ред. Јас правам некој список на луѓе што сакат да земат збор, па повелете Љупчо па Зоран. Кризава со пандемијата и дебатава за лажни вести, за пренесување на извори што се вестините или невестините, малце ми е мене извадена од контекст, затоа што забораваме дека самата наука, која што е иначе методична, нели, на науката и треба време да донесе, да креира вистина. Така, и може би луѓето имале погрешна представа за тоа како функционира науката, дека науката дава одговор, не знам, во два дена, три дена и така натаму. Самата наука се соочи со нешто што е толку непознато и еве месеци поминаа нели низ пандемијава и се уште нема консензус и нема околу тоа што е научна вистина за еден куп од аспектите на пандемијата, на вирусот и така натаму и така натаму. Така што тоа е еден од факторите што придонесе кон создаде плодна почва за ширење на алтернативни вистини. Та и не можеме целата вина ние да ја префрлиме на медиумите, така? Затоа што медиумите работат со официјални извори, со вистини. Гледаме дека науката, светската наука се уште нема обезбедено официјални вистини. И во на некој начин можеби ја затоа напишав и у коментарот, целава пандемија е можеби вежба, некоја популярна вежба или лекција за популярна филозофија на знаење, за тоа како се создаваат научните вистини, за тоа како функционира науката и така натаму и така натаму. И друга работа што сакам да испровоцирам малце и дебата, вистини, мислам, као новинари, као активисти, ние не работиме со тврда наука, така, не работиме со некои научни факти, докази и така натаму и така натаму. Ние работиме во обштествен свет, во обштествениот свет, вистините секогаш се некаков политички конструкт. Така, и вистините, тоа што е вистинито или невистинито, е битка на некакви политички, обштествени и така натаму борби. Така што јас гледам малце империализам во сите нас, во излагањата на сите нас, кога зборуваме и кога се поставуваме како некои чувари на некаква вистина која што е длабоко инсконструирана, која што е длабоко исполитизирана, политичка. И мислам дека свесноста кај сите нас треба да се зголеми за тој факт. И тоа ги нервира, тоа нервира и публиката, тоа ги нервира и луѓето. И затоа напишав дека многу би се допадна дел од коментарите на Саше. Значи, ние работиме со реторика, со политичка реторика. Реториката работи според логика што нема врска со логиката на креирањето на научни вистини во природните науки, например. Така, тоа е само некаква мимикрија. И многу ми се допадна, скоро имаше на проектот, мислам дека самиот проект Критинг, направи едно интервју со Кит Браун, кој што е британски антрополог, историчар, кој што работи во Македонија неколку децении веќе.
и каде што он говори за култура на критичко мислење. Што е критичко мислење и како може, например, да се искористи целата таа култура на диалог, критичко мислење и така натаму, во, како може да се аплицира во проблемите кои што се најрелевантни денес во нашето општество. Например, не знам, што е вистина во однос на споровите што ги имаме со Бугарија? Како тука креираме вистина? Што е вистина во однос на читањето наше на минатото и така натаму и така натаму? Така што мислам дека тој наш империализам малце треба да го размрдаме. И повеќе ми се допаѓа провокативноста на Саше, така, и затоа што прашањето му беа страшно на место, страшно филозофски прашања поставува. Прво вика, чекај малце, ние живееме на пазар. Второ вика, која креира таа вистина, кој прави, каде се границите на вкусот, политичката реторика и така натаму и така натаму. Дали политичката реторика која што е легитимна, која што сите ја користиме, треба да биде предмет на факт чекинг? Мене за тоа, за мене тоа е прашање исто. Никогаш едноставно се претерува во јазикот. Политичарите претеруваат, користат метафори, користат стилски фигури, користат паралели и така натаму. Дали мислам тоа е исто предмет на факт чекинг? За мене тоа се еден куп прашања со кои што треба да се бавиме во иднина. Фала многу. Благодарам, Лјупчо. Мислам дека и јас и Владимир скокнавме на тема. Да, исто време. Само брзо, зашто Зоран имаше... Јасна, и мене ми даваш предност, фала. Значи, да. Види, сето тоа што го кажуваш е точно, Арно, ама фактите се факти. Значи, и во реториката има нешто што е вистина, нешто што е невистина. Не е тешко и комплицирано да се открие, мислам, да се каже и да се објасни невистината, ако станува збор за невистина. Е сега, нам ни е многу јасно дека ова не е математика. Значи, дека, верувај ми, со тие дилеми, веќе 7 години во метаморфози се среќавам секојдневно. Значи, имаме ние ситуации кога не знам, кога работите не се баш јасни. Затоа имаме и посебна рубрика за тоа во Вистиномер, која се вика контраспин. И чија што цел е да ги разобличува спиновите и манипулациите, значи еве да бидам да ги разобличува и објаснува спиновите и манипулациите на политичарите или избраните и именуваните функционери и лицата кои имаат влијание врз јавните политики. Понекогаш работите знаат да бидат многу многу шкакливи. Мислам се ги имаме ние тие примери. На пример, јас тоа многу сакам да го цитирам, на 2016 година Трамп на конвенцијата на републиканците, една анекдота само кажам, но многу брза, излегува и кажува, вика, минатата година, значи во владењето на Обама, вика, во 50-те најголеми градови во Америка криминалот порасна. И сите што го следат криминалот во Америка ги најде збунети. Како криминалот порасна? Бројот на убиства порасна. Што збори овој бројот на убиства во Америка паѓа 30 години. Од 90-та до денес, секоја година бројот на убиства паѓа. И луѓе сеа, ама видете што вика он сеа. Он вика во 50-те најголеми градови. И се разбира, тоа се бројки кои се објавени, луѓе одат, проверуваат и сеа што е работава. Значи, бројот на убиства во Америка пак паднал. И во 2015-та. Бројот на убиства во 10-те градови најголеми во Америка паднал. Е, он нашол 50 градови, значи таа одсечка е нашол, кај што бројот на убиства имало мал раст. И тоа само заради некои градови од 10-то до 40-то место поголемина, каде што ете имало поголем број на убиства, како Чикаго и така натам. Значи, сега он тоа се вика pick and choose, каде што ќе ги најдеш они елементи од приказната што тебе ти одговараат. Значи, целата приказна е невистина, ама у таа приказна има некои делчиња кои се вистинити. И ти не ја кажуваш целата приказна, зашо ќе се разоткрие лагата, ти кажуваш само едно малечко делче. И тоа е манипулација. Например, тоа ние го оценуваме како спини манипулација. Значи, ние секојдневно се среќаваме со тие проблеми на реторика, на хиперболи и така натаму и така натаму. Арно, ама верувај ми, имаме начини како да се справиме со не. Фала. Благодарам. Зоран повели, а потоа јас би сакал да додадам нешто, но доколку имате и другите одредено волја, дигнете рака во, или најавете во чатот, пишете во чатот. Повели, Зоран.
Само на кратко, јас само сакав да поварам извинување од вас за тоа што морам да излезам од вебинарот за, заради другите обврски. И само сакав да прашам, ако има некој горливо прашање за владата, да одговорам и потоа на вистина би заминал, бидејќи стварно имам обврски. Јубинка. Здраво, Зоран. Здраво на сите. Немам прашање реално. Повеќе би сакала од името на УНХЦР, Агенцијата за бегалци при Обединетите нации, да се обратам чисто да ви кажам дека ние сме големи поддржувачи на работата што ја работите, на работата што Метаморфози си работи веќе со години, секако на работата на Советот за етика во медиумите и на иницијативите на владата за справување со проблемот со ширење на дезинформациите. Остануваме на располагање за заеднички да работиме на овие теми. Предпоставувам дека го имате мојот контакт, ќе ги ставам тука во коментар контактите на сите агенции на Обединетите нации во државата, каде што можете да ги најдете контактите од сите мои колеги, комуникатори, кои што работат на темите. Веќе ги знаете која агенција на која тема работи. Така што јас навистина топло препорачувам да не побарате, доколку се работи за теми кои што подпадјаат под мандатот на секоја одредена агенција, затоа што лажните вести, дезинформациите, не бираат тема. И најчесто темите се теми кои што тангираат најранливи граѓани на општествата, дискриминирани граѓани, така што длабоко верувам во тоа дека заеднички можеме да направиме еден помак, еден прогрес. Ние како УНХЦР конкретно веќе со години делуваме и новинарска награда за сензитивно известување во врска со бегалците, барателите на азил, лицата без државјанство. Од минатата година почнавме да доделуваме и новинарски грантови и токму во моментов тече повикот за пријавување за новинарски грантови. Тоа го правиме заедно со нашите партнери од невладиниот сектор, со Македонското здружение на млади правници. Да не должам, навистина, феноменот на дезинформациите не се ограничува само на дезинформации во време на пандемија. Знаете, живеете тука, знаете какви се дезинформации се шират, знаете дека во секаде во светот се случува губење доверба во институции и во експерти од науката. Го имаме и на ум сето тоа што Саше го зборуваше од Мактел, за тоа дека за профит медиумите се обидуваат да бидат интересни, да привлечат внимание и интерес, а во таа насока некогаш и постапуваат надворот кодексот на етика кој што самите новинари го имаат донесено. Ние како комуникатори што можеме да направиме да останеме отворени, да останеме достапни, за секогаш да може да се слушне нашиот глас кога има одредена тема која што е горлива, особено кога се работи за теми кои што не секогаш луѓето знаат доволно за нив, затоа што тогаш се мистифицираат темите, тогаш се поврзуваат една со друга теориите на заговор. Значи да бидеме отворени и достапни, тоа и досега го правиме, но тоа што навистина сакам да почнеме повеќе да го правиме, и прво јас би стапила да се понудам, е да почнеме повеќе да се вмрежуваме и заеднички да работиме на пласирањето информации, на сузбивањето на дезинформациите, како и може би на упростување на тие информации. Се согласувам со тоа дека навистина јас на пример ги обожавам текстовите од Вистиномер, ама факт е дека одзема време да влезеш да го прочиташ тој текст, да те оттргне од таа страна, да те однесе на друга страна,
апликацијата, значи дали може да биде тоа полесно за поприемчиво, мислам дека може и мислам дека сигурно ќе најдеме заеднички идеи, а и сигурно и ќе успееме да ги прошириме информациите ако сите зборуваме на таа тема во исто време. Благодарам. Фала ви многу за овој настан, мислам. Извинете, немам вода веќе. Мислам дека со самото организирање на вакви настани веќе правиме чекор напред. Фала ви многу. Фала, Любинка. Имавме интервенција од Марина и од колегата од Планетем. Ама да прашам дали се за Зоран, заради тоа што Зоран има други обврски, па дали да го задржиме? Моето не е за Зоран. Благодарам многу на сите што останаа до сега. Навистина го прекорачиме времето немерено, ама веројатно тоа ни е доказ дека може би треба да организираме повеќе вакви дебати отворени со сите. И тоа ќе го правиме и во рамки на Критинг додека трае, за да може да бидат пократки, пофокусирани, но со можност да сите да влеземе во дебатата. Фала многу, Зоран. Повелете, Марина, па колегата. Јас многу кратко надоврзување, но она што го спомене и Владимир и Љупчо, потикната од таа дискусија околу речникот што се користи во изразувањето, реториката и така натаму. Она што сакав само како сосема мало појаснување, што може би многу повеќе ќе послужи на публиката, која што порано или подоцна може нели граѓани да поднесат жалби до Советот за етика во медиумите, значи како едно сосема мало објаснување кога комисијата за жалби во Советот за етика одлучува по представките, тука не се анализира што кажал политичарот не знам кој друг официјален извор на информација, туку гледа дали се почитуваат стандардите, односно дали новинарите се придржуваат на стандардите на известување. Ако на пример некој каже пиите до местос за да се излечите од корона, нели потикнат од случајот во Америка, дека кој е тоа политичар од јавен интерес е да се пренесе неговата изјава. Меѓутоа, ако приказната застане тука и само се пренесе, без притоа да и се покаже на јавноста што значи таа информација, е тука веќе ја гледаме грешката. Затоа не случајно реков дека во нарушувањето на членот 1 многу често е и постоењето на невистината или дезинформацијата. Комисијата не работи да се утврдува каква е вистината на терен, туку гледа дали новинарите се потрудиле во стремежот да пласираат некоја информација, ги избрале вистинските извори на информации или доволно извори на информации, за да ја помогнат на публиката да процени што е вистината или дали нешто е дел од реалноста или не. Толку, сосема кратко. Благодарам. Повелете... Здраво, јас сум Дарко Башевски од Планетем, Сдружение за медиумска писменост, кое постои негде 5 и нешто години. Во јавноста сме повеќе познати по тоа што го организираме фестивалот Джифони Македонија, фестивал за млади. Работиме со млади, отворени сме со сите подлабоко да се работуваме. Ние почнавме фокусирано минатата година да работиме повеќе на темата лажни вести, едукација на младите за социјалните мрежи и злоупотребите. И минатата година имавме со Италијанското министерство за оддел на Министерство за внатрешни работи на Италија, кое што 7 години има патувачка училница по Италија и минатата година дојде цел камион како патувачка училница. Имавме некакви обуки во тек на 7 дена околу 3000 деца од училиштата, од Центар Карпош ги посетија овие училници, како и наставници, професори. Годинава заради короната сме блокирани во тој сегмент, но од друга страна, отидовме малку на друга страна и оваа година отворивме
дигитална платформа за едукација на млади, YouthMK, од пред еден месец и веќе почнуваме да се опремуваме да правиме некаква програма за едукација на младите. Затоа стоиме отворени, услугите на нашата платформа се тотално бесплатни за сите оние што сакаат да прават било какви презентации, се доопремуваме со некаква опрема за видео стриминг, имаме закупено сервис за лайв стриминг, значи буквално пренос со камери, со све. Ако се случуваат во нашата канцеларија, нема да има никакви трошоци дополнителни, само за да пренесеме информации и да ги едуцираме претежно младите на овие теми. Благодариме. Доколку сакате, ставете го линкот во чат, за да може уште по-директно да се искомуницира. А јас би ги поканал сите, доколку имаат уште прашања или коментари, да дигнат рака или да не дигнат. И потоа да го заклучиме настанот со тоа што ние навистина заради големиот интерес планираме да организираме понатаму вакви дискусии. Се надевам нашите панелисти, на кои што им се заблагодарувам од се срце и на трпението и на конструктивниот придонес, ќе бидат на располагање и понатака, како што и до сега сме соработували со сите тие организации и институции. Гледам дека нема некој да дига рака, така што ќе го заокружиме денешниот настан и ќе ве поканам, ако може, да учествувате и во другите настани од неделата на медиумска писменост, која што ја организира мрежата за медиумска писменост. Вебсајтот mediumskapismenost.mk е сајт на целата мрежа и исто така да ја заследите и мрежата и членките преку Facebook или другите социјални мрежи кои што вие ги преферирате како средство за комуникација, па за да бидеме што е можно повеќе поврзани и остануваме на располагање за понатамошна работа во јавен интерес. Благодарам многу и секој добро. Поздрав, Филип. Поздрав. Поздрав. Чао на сите.